New Fox со 3X-а, експлицитен бренд, ќе правиме. Тако, капчиња, девојки у кревет, полуголи, легнати. Не, влегов бе у сосема подруг филм, не разбираш. Возам на кај дома, пишувај, шо ќе ти доаѓа од све што збориме, мондиш, буљо, муљо, нашите, оне, маските, маски, брат, матово, значи, све што ти текнува, пиши ги сите тие, ми ги набројува сите, ми го набројува и брат. Пробувам братот.com. Му правам кратко лого. Ора кажам дека братот не е дека не издава нигде. Ние братот, кога да звучи глупо, викаме можеби уназад 15 години. Ние удржува се викаме братот сите. Никој не се викаме брат. Тоа е поише од очигледно. Ние се викаме сме братот. Поздрав до Карва, братот. Партал. Тоа е тоа. Тоа е тоа. Што ни треба. Госеѓаш овде дека. Абе, тоа е тоа, знаеш кога ќе госе. Вистински. Брато, зошто не направиме капшиња за Вардар, пример. И сава Дрио ден мика брат зборев, јас со директно со газдата на Вардар. Мика топе братот, прајте. Барате нешто, вам мукам, ништо не бараме. Само дайте ни амин, дайте ни да може да почнеме, не се да мајате со ништо. Дизајни, све правиме сами. Значи, правиме реално топ капчарот. Фаншопот на река Вардар ни дојаја, не контактира, идеме таму, ни викаат вакво нешто, никад не сме вели у живот. Но, Вардар проаѓа, топ. И тоа е тој еден хајп што ни се дешава и сега викаме братот. Викаа бе, братот, и ја му се вртам. Стоилов или Апарел? Апарел. Нема друг. И за двете може така да нема. Нема друг. Ама прегаш, братот. Па ние сме почнати у ствари. Е па дај маца на кратко кои сте, што сте? Ајде. Не бе, за шови двага притуша. Сосвениците на братот. Да, јас сум Боро. Боро е Кико. Да, да. Двајца сме. Двајца имам и... Ова е братот. Ова е братот. Да, има и трета, мај ќе го најавиме после, понатака, што е, како е утекна, утекна муавето, да не биде сега да него збориме сега од почеток. Вера баш ми каже, дечко, не знам, ќе бидиме утре, ќе знам. Само братот треба да викаме или братот Апарел? Само братот можеш, слободно. Можеш слободно братот, зашо причата цела, како е дојден од братот, сега не знам дали да починјаме од тоа, дали сака да шарко, хај ти лежи, душа. Види, правиме хронологија. Како да забегаме хронологијата, не враќаме не се враќаме. И избегаш, не се замари. И рачунај, јас знам, братот, Апарел, Капи. Добро. Толку знам. Добро. А сакам се да знам. Така што, обогати ме. Обогати ме. Тоа сме тук. Причата братот, ај од кај да почнеме од 2020? Ако почнеме што почнеме од почетот, од 2020. Ај, 2020, 2020, негде септември, октомври, седиме... У корона. Корона, вратот. Седиме... 2020, не знам не беше корона, не беше 21. Не, 20. Беше 20. 20, баш... Март, април, може, може, може. Дали и влегов за тој, дали пред корона почнат, будрило корона или... 2020, септември, седиме на кафе кај Бобу Хилиум. И... Правиме муавети у стил на ја у моментот, тоа се ќе се навратам малце, морам назад за да малце увертира да направам на ово се. Ја веќе сакав да почнам со некој дропшипинг да работам, тоа ми беше целта и тоа ми беше однака визијата, зашто ја од 2018 веќе бев влезен у дигитал маркетинг. Ама твој продукт дропшипинг? Мој продукт дропшипинг, али... Зашто имам другари работа за други, да, за тоа те пишам. Да, ја од 2018 работев ко... E-commerce имав некој му посебна бранша, у друга залати за такви некои ствари, нешто што е надвор од ово. А у тој момент ние двајцата работиме комерција. Комерција продажба работиме двајцата, само наква зборење, опуштање, тоа све, ама нема врска тоа, го не знам, го на секој би му го препорачал да почне со тоа, затоа што топе онака опуштање, малце угоднос со разговор, продажба у тета-тет и тоа, какви да некои станеш ствари. Бесрамник малце. Да, буквално, да. Буквално. Е, сега. Тешка психологија е тоа, не знам. Да, ја знаеш дека. Добар сел ејджент е. Јас бурам дека за тоа има одредена граница колку може да го работи. Над 10 години више не можеш, брат, истрпен си више. Ако тираш истота, ја тера фосумо, тераше 5-6. Да, и у моја време работиме работи, значи веќе двајцата. Тоа, сме продажба сме двајцата. Ама ја меѓу време напоредно работам со e-commerce. И веќе научам некои дигитални вештини у тие две години. Не сум бил претходно нешто, сум немал некакво искуство во тоа. Да, немаш електрон. Нема ништо, врат, само ништо такво, значи од 2018 почињам онака само да гледам што треба, што не треба и такви ствари. Значи ја веќе од 2020 сега се враќаме на моментот септември. Одлучуваме, седнуваме на кафе у Хелиум, јас борам за дропшипинг, а он во меѓувреме Кико ми вика: "Братот, а ја гледам капчиња едни кои што ми ги носат од сегде." Ти? Не. Тоа е он. Поентата беше што ја носам капи цел живот, а сум купувал глупости, радот. Мислам глупости или ми носеле од страна њуера, што знаеме сите, или сум прашал
од AliExpress, она капчина ги прваше како е. Викато Македонија скопи не сум начел да си купам капчина, но сум со кејф, све сум носел, што ќе ми донесе човек ова. Мукам братот, посреди целата поинта веќе што знаеме го усме сериозни 20, зашо ја па предходно имав семичара у Скопје, Мелти, може некој знае, да. Може не. Небитна позиција на резална сала, не се променов многу тоа и сфатиме дека сме сериозни 20 за бизнис. Да се врземе брато, дај правиме нешто заедно, сериозно, сериозно. Муавет оде на кафе, сидиме на кафе, он ми ја покажува. Маски муавет. Ми го покажува телефонот и ми вика брато, ја капчиња носам, ја никогаш не носам капчиња. Еве ја и ден денес не носам. Значи едноставно ја не сум човек што нози и не ми стојат, да, не можам. Таму се тие што носат. Аве тоа го не подели. Ја се наместивме, таму се тие што носат. Стари на млади. Тоа го представувам брендот брато, така да затоа. Не се заевам со со лике едно со друго, нема врска, не се свијам ја у капит. И ми покажу, он ми вика, брато, многу сум сериозен, нема нигде капи, ја го истиот муавет, тоа е, значи овој малскиот муавет, ми носат од сегде. Стварно нема. Ми носат од сегде, капи нема. Саме има, сега. И доаѓаме на моментот, а јас од дропшипингот веќе завлезен готово, барам солуции како функционира тоа, веќе од дигитал маркетингот навлезен на друго и од муавет на кафе, го правиме муаветов тука. Он ми го покажува тоа, седнуваме дома, му викам брато сериозно си. Он ти сезон? Покажува капче некој. Он ми покажува, ја покажувам што ми се свија, мини што актуелно моментот во светот, на пример, кога што пратам ја, разбираш, му покажувам, му викам да си фатиме наш правец кој што ќе биде сличен, не може да измислиш топла вода са. Кафе има, не, дека измислиме, дека ние измислиме нешто. Да си мрежи ти со све модерно, да. Да, да, да си фатиме наш дизајн. Да бе, да, ова е примерот, ова треба го правиме, да правиме нешто наше, уникатно, зашто не Македонија капа. И прво што ни беше, мене беше многу битно. Му е тешко му тегне некој капа да прави, брат. Мајца, панталони, секој прави, брат, од капа, кој ќе му тегне капа. И тешко капа, иде, изведеш капа. Да, викам, ја би рекол и да му текне, нема да се како? Осмели. Е, брат, што си ти кажеш, што ке направи пет капи, нема да види. Дизајн како на да. И не само тоа, печатница има мајца, има штампа. Не само тоа, не отираш, не се читаме ни Скопје, ој, ти гледаш денеска еден човек у капа. У мајца гледаш тоа баш така. 500 души секој мајка. Па тоа викам нема ваше за развивање бе тоа. И маце ми беше поинтересно да влеземо нешто што го нема, па да пробаме да се пробиеме. Уј, тоа е храбро, е. Тоа е храбро, реално, брат. Тоа е. Доста храбро. Од нула свесен, нема маркет. Кој ги е, бе, ќе го направам маркетот. Уште појако што мајсторот прифаѓа. Он рачуна колку толку знам капи, носам, гледам дека носат, он врска нема од капи, ми брат од сум за вараме топни. Али нема врска, он е тој што е задолжен за дизајнот, да речам, он е поише тој што е стилот ова, да, креативот. Ја поделена ја работа. Позадината и не маркетинг. Тек стварите, маркетинг, машинерија, логистика. Да, пред да продолжиш ќе дообјасниш дропшипинг. Да не изгубат. Чекај. Што е дропшипинг? Дропшипинг што е? Дропшипинг терминот. Терминот дропшипинг е у ствари купуваш производ. Правиш производ. Просто кажано правиш производ у Алибаба што сакаш, не знам. Дистрибуираш до магазини до кај што сакаш, до Амазон и се останато. И од после тоа имаш опција дали сакаш да вршиш продажба на Амазон или евентуално, ако сакаш имаш опција да правиш дропшипинг со производи од AliExpress. Не знам тоа дали се слушнале. Не. Тоа е уствари, например, сега ти на AliExpress взимаш готов производ. И сега, например, има фирма која што продава, ај ќе кажеме, не знам, опрема за мачки. Еве за мачки, за кучиња, на перничиња. Така? Так. Е, сега, они тоа не го рекламираат. Тоа не го прават, они у хайпово, она, туку го ставаат, едноставно е ова кошта $3. Е, сега, ти правиш веб страна, ти преш веб страна со твој бренд, да речеме, можеш така. Да го напишеш со твој бренд, а можеш да го напишеш и со нивниот бренд веќе постоечки, зависи се какви сакаш опции, има разлика од дропшипингот, од дропшипинг до дропшипинг. А со нивните готови веќе производи, ти уствари ги купуваш тие производи, ги сликаш и ги правиш продукциски, малце по визуелно, по добро. И шпијар им правиш. Да, им правиш шпијар овона, дигаш левелот на тој производ. И ти усвари се представуваш ко бренд за кучиња и мачиња, така, кој што да. Продава хај, да речеме, висока мода у тој свет. Јасно. А усвари што се дешава? Ти која преш нарачката кај мене на сајт, дропшипинг е усвари линкуван линк со AliExpress, јасно. Кој што стига од AliExpress директно, ти усвари ја преш нарачката директно на AliExpress. Што не преш кај мене. Уште попросто кажано, преку мене. Твојот сајт е само позадина врзан. Мојот сајт ја го продам $15, затоа што сум го средил. Тоа да изгледа топ,
А AliExpress кошта тоа $3. И сега ти кај тебе го купувам $15, а усвери твојот линк од дропшипинг ја прави нарачката во AliExpress и него од AliExpress му стига дома на врата. Значи ти немаш никаква посредник, буквално посредници... ти си конекцијата меѓу да. Видел кај тебе. Тебе, тоа е, имаш добар маркетинг, имаш добар маркетинг, имаш добар. Чини среду, што е тоа? Тоа е... Било ти тоа, не, сори, не поседуваш производство, не поседуваш дистрибуција, магазин, ништо, ти си физички немаш додадената вредност, а сите овие други аспекти од бизнисот е офсорсано. Така е, така е, значи ништо немаш, значи тоа е тоа. Ти викам едноставно, а продуктот брат, може да е што и да најдеш на AliExpress. Ти сам, твоја работа е после тоа стануваш, да, после тоа стануваш само и гледаш метрики на аналитиксот, ти платиш колку нарачки, ништо не, твоја ја продава пиво, не, мое. Тоа значи ти не си ограничен нити со Македонија, нити со Европа, ти ништо можеш. Сајтот worldwide, чао пријатно. Да, да, да. Слободно, значи функционира тоа, ама сега види тоа не е така, сега тоа да дојдеш ти да го направиш, сите ќе го правиш. За тоа сте тука. Да, за тоа сте тука. Тоа у дропшипингот, сега има и различни дропшипинг, сега некој да не се фати за еднава само нака дека само ова е дропшипинг, има различни начини на дропшипинг. А, поише верзии, окей. Има поише верзии, можеш и со твој производ, можеш да го кастомизираш, не знам дека кастомизираш кутијата само за тебе, за твои потреби. Да, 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 разбираш, okay. имаш различни начини на кои што можеш да го направиш тоа на повисок левел. Јасно. Кај е тука сега моментот што ти после ќе треба да вложуваш у маркетинг за да го дигнеш тоа? Знам, тоа многу ми е јасно. Каде тоа што, многу ми е јасно. Што, да. Затоа викам, вие сте додадената вредност. Така, да. Значи, ти си креативецот, да речеме, идејата со капите, ти фали капи на пазарот. Буквално. Ки си ги направ. Најболи другар со Боро, он е e-commerce, dropship, genius. Да, да, у тоа, у тој поглед, дигитал маркетинг, со тоа што се што дуча зедничка, нема да, тука да, е мој да, брат, да, ти тепе да, го твојто, нема, да. Сви што ќе направам, ја му го покажам, го добруваме заедно, сви што ќе направам, така, кога така, се разберам помоц од него, тоа што да, го прави, да. Никош не го пуштаме сам, него ме седнувам, брат, оги тој бе сам што направив, кажем дали за сфери, мислиш така да функционираме. Многу јак момент, он ми посочи, ај неговата идеја била луда, ама ти од прва прифаќање. Види брат, ми се свијаш идејата, партали, јас го видов тоа, гледам за партали, извини на збора. Зашто не? Јас си се свијам. Поскладен не може. Добро, да, да. Целата идеја ми се свијаше, знам дека е војник, знам дека работи тоа што треба да работи, колку што знае и тоа што може да го сработи, ме садјаш. Тоа е тоа, у партнерство реално, за почетокот тоа е најбитното негде и да имате исти вкус за нештото, значи истото да ви се свија. Значи ако направам ја еден постер, дизајнерски постер и треба го објавиме, двајцата да ни се свија тој постер, не се ја да имам една насока минимализам, он да има друга насока. Ме разбираш, тоа ќе биде компромиси, па ќе најдеме. Ова не може, значи полапа двете години. Да, најдобро е да сте двајцата различни партнери, карактерно, ние сме скрос различни карактерно. Скрос различно. Јас сум човек кој што може и да заглави, кој што може и да ово, кој што све што може да ти текне у комбинација, ја тоа можам да го направам, он не е. Он до 10 и пол, 11, водата, војникот, вежбање. Вежбање, така да. Тоа е, сега. Ама вие за бизнес некади треба да има контролата, да има, да има, зашто мора некој 20 дина рушен. Да мисли 20 да може да заглавите. Не, никако, никако. Е, тоа е лошо. 20 на другата страна, па брат. Или па тоа, да. Ти идеш низ граците, гледа народ, комуницира се. Да, да, да. И бара све, значи не иде. Сима се, сима зашто. Така да, први што не врза нас карактер, брат. Знаеме дека се многу сериозни луѓе, дека ќе направиме све за тоа што сме опуштени не успее. Тоа ми беше мене најбитно. Јас се врзав со него затоа што знае дека нема откажување. Нема ако треба нема... голи шетавни скопија, нема откажување за тоа што да, да, тоа ми беше мене подобна точка, иначе реално тогаш ми дое капи, можеше ми дое што било брат, да правиме само сега да се врземе да имаме партнери, зашто знам дека сме искрени дека ќе изгураме што Бог да. Тоа имате екипа што ќе ви помогне? Така е. Реално имам. И сега се навраќаме пак назад, на моментот каде што, моментот стануваме од кафе, септември, октомври, ние до нареден 2020, до 2021 мај, 28 мај, 28 мај,
продажба на братот, да. Од септември до мај, од септември до мај, пред продажбата имаме 7. Како селектира се, сега веќе кажеме дека само прилика. Од прилика 7-8 месеци немаме ние друг мове, ние се прашуваме како си, што правиш, како се твоите, ништо брато, секој слушање ни беше со нас, нас двајца, кога да излеземе само тоа збореме што најдека ќе биде така, да. Најдека ќе биде така. Тоа е и сега, например, се правеше ресърч од тие 7-8 месеци. Значи, тука дојде на сцена тоа што треба. Значи, каде, каде што, кои фабрики, зашто, од каде може да набавиме, што можеме, како би изгледало тоа, тестови правевме, имења и тоа. Све останато ќе го кажеме после за тоа што дојде до ваква. На почетокот беше да, да видиме дали имаме, дали можеме да дојдеме ние до овој степен да произведеме капа. Преме капи, а неме пујма како се прават капи. Да, неаме. Како се прават капи, кај се прават ништо, само преме капи, преме капи. Од утре почеваме, бараме како се прават капи. Да, скроз, скроз, скроз. Али се се учи, братот, се се учи. Седнуваш, срчаш, бараш, се учи све, ако сакаш. Абе како, све можеш да постигнеш. Зашто тоа е... Е, он е тој екипата, он е брато да му даеш та чепка. 24 седум видеа милиарда само ми праќа чепка ровари пишува па ги наоѓа овој мој на овој мој на овој оне за тоа да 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 тоа е па ти си жаре тоа ми јас многу многу добро да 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 тоа е те гледам дека поставуваш тука се тираш многу вака два мислам тоа и сега значи што се случува тие 7-8 месеци го правиме целиот ресерч покрај ресерчот правиме доаѓаме до момент окей наоѓаме каде ќе го кажеме сега и после моментот како е. Што е, наоѓаме капи од Италија. Производите. Произведени капи, наоѓаме клот празни, кои што се... Е, так. Бренд италијански. Клот празни. Да, бренд италијански. Капи од Италија. Бренд италијански, кои што ова е зборам на почетокот. После имаме многу апгрейди и ќе стигнеме до пиесите апгрейди. Само мора ова почетокот да го да кажеме како е, што е. Да. Италијански капи, пачови. Ова пачови се овие да речам пачови така, се навлезат ќе навлезат па не е принтова некој ги вика сашивач ова е конец ова е ткаен тоа е уствари нашата стварно што него правиме принт ова е принт ова е принт потоа ова е принт готово али тој се вика сублимен ткаено пачови конец брате да тоа е конец одправме има два типа на има ткаени везања одвратме ткаено затоа што е по хаде изгледа кога е принтано не може везот е по групи се примето е не може да има детали. Така. А и тие што ги гледавме дека се на светско ниво има вест, па сакаме малце да се тргнеме од тоа да не биде скроз копираш него и со капија, па затоа отидеме друг прав. Ама ова е посебен... Посебен сектор, посебен сектор, така на почетокот... Да, капа е едно, пече е друго. Да. Така е, дефинитивно. Слушај се, посебно така, капа така, порачуваме, така. Посебно пачови порачуваме, посебно... Шиеме тука во наша една. Усвари целата прича само маза ке ти влезе. Да, да. Целата прича дека Македонија, знаеш кој што има фирма, некако го наоѓаме и они кажуваат дека он работи со милион други работи, меѓутоа носи тоа од Италија, меѓутоа може да ни набави капи. Океј, okay, да. Луѓе кои што ми продаваат мене, све и свашта, имаат и капи, имаат има, фабрика за да. Капи, се сериозни у капи, не се и капи него имаат капи. И ни покажува зборам брошура со каталог, ние ги гледаме каталог, че гледаме дека има реално милиарда капи. За нас во моментот тоа е бомба. Да, тоа што сакаме, тоа што гледаме и што викаш. Разни дизајни. Зборуваме за капови што произведени. Не зборуваме за нешто што ние може да го бираме, него зборуваме за боите се више ги има, али има зборуваме за тоа. Да, има избор. И сите дизајнчиња дали да е свиткано, рамно, уголемо, мало, дали да е ниска, висока, дали да е рапска што ги каме ние. Сите што ги знам, да. Дали мрежа без мрежа, буквално за твој трајна снимка. Тракер, бейсбол, ова е тракер, имаш бейсбол, значи пето панел на шесто панел на ќе дојдеме до целиот момент на процес. Ќе видите како иде, што иде, интересно. Ќе се речеш капа, колку веќе учам, веќе учам. Тек до сега нема правено никој после подготвен на никој нема прека. Да, да, реално ќе да бе стварно кажа до целиот момент. Ќе тргнат мотивирани на крај и за нека прат они други. Да, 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 да. Тргна конкуренција. И целата поента е дека више капи договоривме со човекот, се видовме, доста сериозен човек, збориме, не збориме за некој, збориме за човек со фирма, кој што ќе тоа кога сакате тоа што имате капи. Слободно направите нарачки, не ве форсирам да имате количини огромни или слично. Кога сакате за почеток парачете, нека биде на мој грб, зашто му влегуваме со целата приказна што сакаме да направиме. Не му влегуваме сакаме капи, не му објасниме што правиме. Бренд, Македонија, ова, она. И целата прича од сам старт беше, знаеме да правиме капи, знаеме да сакаме да ги пасираме надвор Македонија. Да. Чему Македонија, ама брендо го правиме за надвор Македонија, не го правиме за Македонија брендо. Го правиме и за Македонија, Македонија нормално. За да имаш ти кај да си имаш капчи? Не, се свиќа. Ама кажам, почнемо Македонија, меѓутоа... Дома, визуализација и амбиции ни беа... Се ширим, уште сам почнем да знаеме дека... Ни беа надо. Да, поближам. Фати го, малце, према... Добра, тоа, тоа сме.
И доаѓаме на моментот, наоѓаме капи, наоѓаме пачови, наоѓаме куќени шија и сега доаѓаме до brand identity. Никога не направим, разбираш, сега не можеме да идеме. Најбитна. Затоа што ја и претходно што работе, без разлика што работе претходно во сектор кој што е сосема различен и визуелно не беше битен, зашто продавав алати и такви ствари, некој чешми и ово, онда, значи, тоа е сосема нешто сосема подруго од ова сега што работам. Ама и тогаш се замарав со brand identity, тогаш ми беше brand visibility, ми беше потребно и, и го сакав и, и, во, и во алатите. Значи, не, ајде да речеме сега тука е бренд и тука мора да го има тоа, ама таму не требаше да го имам, а го имав. И таму имавме некој искуство веќе со, со, едно, со еден дечко, кој што размислуваше однака малце... По-широко. Да, по-широко, проевропски, не знам како да го кажам. Однака со, со поголеми гледиште и малце брендот и бренд визибилити го правеше тоа на малце еден по друг начин. И... Значи, кој што више го има пробано за неговото, да, да, да. И ми вика, тоа више го има, човекот за шапараме друг човек, да го потребиме. Реално, иако продаваше, не знам, од машини до чешми слично, се тоа тоа му изгледаше, фекција, ми избориме, да, сайтот му беше одличен. Тоа беше 2018-та бе прв некој што продаваше алати, такво нешто не постоеше. На мрежи ве сеја после тоа почна она, па секакви кинески работи и такви ствари. Понатака, нели, додавање на копии, на... Нема врска, ајде отиде се, да не иде у друг му, у друг правец му обедот. Доаѓаме до, до моментот, го наѓаме со човекот, едно друго, све, и сега вика дечко, вика се окей, што сакате визибилити, даваме ние примери, праќаме ова, оно. А име уште нема? Имаме, немаме, име уште немаме, уште немаме име, и он ни вика, братот, слушайте, еве ви, фора, имате, не знам, сега ќе кажам ден, петок, 4.5 саат, у 4.5, братот, да дадете, имаме 3-4 дена, финално, 3-4 дена, 5 име. И седнуваме, брат, имиња, што даваме, сними имиња, имиња. Хаварија. Даваме, некој италијански се пробуваме, најшо на име презиме. Ентони Моратта, некој. А, тако? Пидеме, пробуваме, брат, да, имиња, сечаме, правиме гати го тука, правиме нешо. Буквално, буквално, по тоа нешо се водеме, пойдеме на точка, не беше тоа. Правиме некој име, со презиме, нешто биде. Кој италијанско презиме, вакво, такво у филмови влагаме. Уште има да има уште страшно многу. И викаме, не бе, усвари, брат, зашто го преме, викаме, о, с италијански, ми италијански, дајде си го направиме нашето, како е нашето ново лисиче, New Fox. Тоа ви е прво? Чекай, чекай, ама не New Fox обичен. New Fox со 3X-а, експлицитен бренд, ќе правиме. Тако. Triple X. Догаја ти доме, брат, Triple X. Ќе правиме експлицитен бренд, ќе правиме такви слики. Капчиња, девојки у кревет, полуголи, легнати. Влеговме у сосема подруг филм, не разбираш, али у моментот тој филм не се заврта. Као ни залеп името и деме градиме сега нешто според името, разбираш? Градиме нешто според името и отидовме од мој друг правец. За три дена отидов мој друг правец. Почнаме долно влега, пише дома. Брат, забазали капа. Долно. И... Седиме 4 саатот, 4 саатот, ние треба 4.5 готово. Он ние веќе домен купуваме, све New Fox иде, све со 3. Ај многу не беше битно, имаме домен со .com. .com. Со .com. Со .com. Да, со .com. Да, да, со .com. Да, со скептични, за жал. И му сеавам на Кико, му сеавам 4 саат, му кам братот. Не знам, брат, ја ова New Fox некако ми е ново, брат. Смешно ми е некако ова да го оставиме реално. А у многу време пратиме еден бренд кој што од Хрватска, кој што продава стритвер облека, се вика Чипка, не знам дали го знаете. Ја ми се воно и српскиот ќе ми кажеш, не, со овцата како. Не, да, Вики Чип. Не, Чипка продава стритвер облека, а има име Чипка и е Миле лого. Логото е на Миле. Она Миленцена, знаеш. Да, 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 и многу кул изгледа, и многу кул изгледа, и многу добро, и многу стрит, и многу странски. Со укус балкански шмек, да, буквално. А изгледа странско, знаеш. Сите го знаат, Миле, што е? Дефинитивно. И ново му се имам, викам, братот, ај слушај, дај нашиве зборови шо ги имаме у мало, доека возам на кај дома, да проверам домени кои се слободни. А поинтата дека кој ми ставам, мукам, брато, добро што се јави, мукам со њу, мукам, да јави, ај ти исто не... Без дема си кутиш, се викаш са, ако му лепи, знаеш, да не бидам ја, тоа што ми треба напам, друго име, па да биде и братот, го смеје, мината, што ќе веќе со њу, постав, ќе веќе си кјутам, кој ми ставам, олеснување, мукам, брат, добро што се јави, мукам, со њу, мукам, возам на кај дома, пишувај. Шо ќе ти доаѓа од све што збориме, мондиш, буљо, муљо, нашите, оне, маските, маски, брат, мато, значи, све што ти текнува, пиши ги сите тие, дај ќе видиме шо е то слово, но и шо може да ни се свија. Ми ги набројува сите, ми го набројува брат. И доаѓа ми дома. Брат. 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 Ми го набројува брат.
доаѓам ја дома, проверувам све едно друго и го гледам, ај брат .com, мислам дека е зафатене. Зафатене, мислам дека брат .com, да. И ги срчам сите, ги срчам и само пробувам братот.com. И гледам и го изговарам онака братот.com, гледам, окей ми лепи, знаеш. Не му го праќам одма и не му кажувам дека е добро е ова братот.com, туку знам со што може да се, со што ќе биде визуелно. Ми го прода, ми го прода. Му продава му свари, му правам кратко лого. Разбираш? BRATOT. Уф, му правам онако. Како што е сегашното? Не, не. Има мала промена, има мала промена, затоа што сега е у два реда три букви, а ја го направив три букви у два реда. Вертикално, тоа беше хоризонтално. Тоа е разликата во ваквото и му го правам. Братот и друг фонт нормално потребувам. Не е као сега овој. И му го праќам и му викам, шо мислиш за ова слободно? И му го праќам логото. И тоа логото не знам дали му го аплицирав и на капа. Може да беше вонака... Продавач у душа, е! Сел у душа тука! Може да беше, може да беше. Јас ја не знам да не го кажам се ова дека е сигурност, ама лого направивам. Дали беше аплицирано на капа, не знам, ама... Но го проќам се ова. Да го види, да го видиш, визуелно да го видиш, да видиш што како изгледа. Зашто кога го кажеш братот, си зеним крајат, како? Братот, знаеш, друго е визуелно кој ти го само, братот. Мора кажем дека братот не е дека не издава нигде. Ние братот, кога да звучи глупо, викаме може би уназад 15 години. Ние удршо се викаме братот сите. Никој не се викаме брат. Тоа е поише од очигледно. Ние се викаме сме братот. После брендов е дефинитивно така ми. Пред брендот ние викаме сите братот. Не постои дека нас брат, не уште се викаме братот. Имаме другарше, заслужи за тоа. Поздрав до Карва, братот. Само што Стани е заштитено од логото и името така не смее да го потреба. Иначе он беше првиот брат. Он напри, викајте ме братот и се завикаме сите, брато. Така да, брато, знаеме што е ние, ни беше ново. Си, ја бе, запознав. Брато ни беше влезе, ни беше под коски многу нас. Пет минути пред снимање бе запознав и тоа ми стана јасно од одма. Овие се викаат братот пред уопште да постои бренд. Да, буквално, буквално. Не, тоа не е сега смислено или го тираме ние намерно, да можем сега да ширим некој бренд визибилити. Не, тоа... Али ма се ширим? Па се, а ваше е шо? Да, ма и навикаме. Шалиме, знаеш на која збориш за некоја реклама и која ти искача? Па колку пати збориш девно братот ти, например, ќе кажеш на некој брат, братот, па тоа е фората за тоа. Па да, да. Има поента, има поента. Има плюс више слушаат телефони, бе. Братот, братот, гледаме. Има поента. Дар мене ми искаче и вака и така. Да, да. И му го пушташ логото? И му го пуштам логото. Два реда по три букви. И ми се јава, ми вика, дечко, мене многу ми лепи. Му вика, мене ми лепи, партал. Тоа е тоа, тоа е тоа. Не, коњу фокс, ово е луѓе. Не, ово е тоа, што ни треба. Госеќеш овде дека. Да, бе, тоа е тоа, знаеш која ќе госеќеш. Ама секунда малце, не ви контра малце тоа со идејата worldwide? Не. Вопшто. Има оригиналност на македонски бренд. Да, да, што значи братот? Кој ќе знае, на пример, што ќе знае се некој од Америка, брат. Е, да, некој се у Тајван, на пример, не знам, ќе го изговори. А како ви да? Дознае па де оригин, што значи уште појава? Уште па. А после тоа, тоа ти кажам. Еве на пример, у Србија викаат многу јако, многу звучи руско, муско, братот. Онака, знаеш, има. Да, точно. Има нешто, има потенцијал. Без разлика што е. Не размислуваме ние што беше целта. Целта беше да најдеме локално име, ама да го направиме бренд визибилити. Свет, точно, браво. Беше фората, не беше фората. Да направиме братот и да бидеме братот на напишано за опенкало, брат. Што тоа беше. И сега доаѓаме до тој момент, му кажуваме, му се ваме на дечко, му викаме брат, братот ќе сега викава. Тоа секаде, тоа не е... Втора мора да го кажа на братот. Тоа не е ден денеска. Банка, банка. Како? Од братот, како? Реал. Знаеш, дека... Јас кога го идов прва да имаме братот као брат, та бе човек, значи наше бренда дао и браво. Да, да. И лепи на прва, стварно. Да, и дечко му се ваме, кога ме слушай братот, слушай братот, братот ја биде. И дечко вика, тоа е тоа, од денеска, не знам за колку време имавме се, имавме едно 2-3 недели, месец дена, или не знам, така нешто, 2-3 недели може да се правиш некој цел 2 недели, значи се правиш пакување, како ќе изгледа. Ти ни даја, поиш избор да бираме, како ќе изгледа. Симбол како ќе изгледа, не знам, логотайп како ќе изгледа, значи неколку различни да имаме посебно симбол, значи, посебно детальчин. Логотайп. А па кој буј може и користи брендот, да не лутаме со секако кој... Кој буј ќе користи брендот, значи скоро, да, да.
креатива или како се тоа. Па бренд идентити е правилниот, така, правилниот збор и од тој бренд идентити е се треба да имаш. Се што тоа да знае дека си ти. Значи, како би изгледало утре да имаш комбиња брендирани, како би изгледало тоа да имаш дуќани брендирани, како би изгледало тоа унапред све да го имаш. Не после тоа е лого, не ми одговара името, затоа што не можам да го поставам ја на дуќанов сел. Така, така. Богата, векторски, колор, профилите, типови, све. Значи, и тоа се овој дизајнеров. Full package. Да, full package се. Full package со доста наши измени, да сме тешки пицајци 20 така да му чепкавме доста тоа што правиш. Много, много знаеме што сакам. И треба да сте. Много чепкавме, много правец ти да и више знаеме што сакаме, кога ти даваме маце правец и му чепкавме доста, му менувавме меѓу тоа. Да, да. Одна заслуга има и он. Пак си ваш бренд очу се. Каде, да, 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 заедно го градахме тоа се. Ама сепак он има удел голем у сето тоа. И добро, и се дешава тоа што се дешава со братот и добивам. Крирате име, брендинг, да, све, целосно, друго лепи све. И сега доаѓа моментот. Стигате мај? Продуктот. Стига мај. Да, не пред мај. Па биде стигнал негде. Да, за може би март нешто така не стигна капите. Да. Прпак ги гледаме капите не стигаат. Немавме ништо, све стигнаа него дома, а него дома не беше магазин. Да, тоа не беше, тоа беше. Оние празните е нарачени. Празни не стига, не стига празни пачови од Кина, не стига празни капи од Италија. Све стига посебно. А вес на лого порано не беше гумирано, а сега е гумирано лого. Беше вес, беше конец. Беше правевме тука конец и го правевме тука, во наша тука. И пачовите исто како што правеа везот, пачовите не ги опшива. Mm-hmm. Тоа беше да, и внатрешни етикети после моравме да направиме. Тоа исто да биде ова. Да, да, уште на почетокот капчето не беше со ова не може вака да биде. Сега ова е next level. Има внатре? Да, да. А брат, ау да, јако. Сосбен. Да. Го правиме уште на почеток само што малце по босо, малце по босо правиме. Да, да, ова не беше вака на почетокот да се разбираме, ние секој ќе видиме некој прв наш производ. Течко е ти нова. Не, не. Те молам не носи продолжи жити за. Чудно не е и знаеш, ти викаме кај сме биле, ама е една добра прича дека може и од нешто. И тој е прв. Тоа е јако бе, ако не ти прави малце така глуп филинг од првите ствари, значи не си напреднал лич. Да, ама сега ни починуваме, ни беше страшно. Починуваме, ми се бе да сме јаки на свет. Ај, кога сме јаки, шо направим, ај, бојде сме, ома сега ќе бојде сме да вие, бојде сме да вие, бојде сме да вие. Па што е, ома варно се. Да, така што си правил, ми се тешко. Значи си правил апгрейд постојано во целиот те процес. А печот од старт го везевте? Не, печот од, ни го носат каен од Кина фул. Пачо на носа брат, капи по дизајниран веќе? Да, ние да ние го правиме, ние праќаме за тоа припреми. На почетокот пошто а они таму везат, а вие само им праќате сличиња некакви. Векторски формат ни пуштаат. Ние праќаме векторски формат. Пошто почетокот ни беше се имаме провагони и пачови тоа што ме коцка. Така, така, така. Да. Значи они доаѓаат спремни, ама пачови. Креативата вие им ја праќате за они таму. Праќаме цртежи, дечко ти ја праќаме компјутери, кујна како се везе тоа. Ако немаме дечко уже тука нас не ги црти илустрациите, меѓутоа ништо не оставаме на него му пишував ја на лист детално што треба да има, октоподот да држи ова, да држи тоа, мачката без око, со око, со ова, со и чекам се не ми гори па и тој ти то толку знаеш. Дојдеме до тој момент. Да, окей, окей. Дојдеме ера. Само один на говести. Ова е на почетокот. Туриште на вода. Стига пачови од Италија, од дајте чашите. Кина. Стигаат пачови од Кина. Капи во Италија. Да. Тоа е од првата прича наша. И сега почнуваме со се. И кај мене дома сме. И зијаме по 20, по 20, не по 20, по пакет. Не помтам, да, не имаме нека страшна количина. Зијаме по 20 капчиња од, не знам, може би од 10. Не знам дали имавме 10, имавме 10. Така, имавме 10. Сеќавам се сеќавам по ден денес, до 2 зависи. Сеќавам се ден денес кога ги снимав стајани горе на шанкот, ги станам на бере. Трчав да знаеш, тоа се уште работев, се уште си работев. Јас он беше више со што го збори аутото, ти јас уште работев. Така да 2 чека после работа завршам и трчам кај него да видам што стигнал. А ја веќе му сум ги наредил горе. И на телефон ми прави: "А, што се капи? Дешо, што се капи? Палење, палење, кај ми снимам, јова, ми она пакува, распакува со плугата, прават. Ја напален Стигна. Да. И добро, и доаѓа моментот, она капите све ни се свијат и сега идеме у процес, стигаат пачовите. Идеме у процес. Сега му збориме за пачовите, а ги убрзаваме малку. Не, пачовите ќе ги ставиме, ја мислам нека е боље да ги ставиме или ајде, може тука. Како ви одговара, дечки? Ајде, ќе ги бацаме боље, пачовите што беше истиот, зашо принципот остана иста, да може сега да го кажам и тоа, зашо истиот принцип и сега се гради. Дечко има кој што кој најаме преку луѓе, да, кој што ни црта. Збориме за уметник кој што црта графити и поскопија и слично. Mm-hmm. Да, сеѓаш. Графити, се што е кул урбано, едно друго, векторски формати, мора да е.
тоа е тоа. Што е фората, исто како мајца. Векторски формат, пачот трпи 8 бои. Не може ништо поише тоа, може помоќе, може 8 бои затоа што е конец. Зошто е мене тоа покул ми го прави. Е па да, има лимитирано, е лимитирано е зашто се работи за конец, не е принт. Принтот, на пример, овој што е одоздола, можеш да го играш со колку бои сакаш. Так. Али горниот тоа што е пачот е 8 колори, зашто машините може да се убацат 8 конци најмногу. Знаеш какво ми е како на времето игриците 8 битни? Не знам колку сте дали имате играно на времено, а ние. Добро. Конзоли, игрици, флипери, бои, толку е, 8 бои, 16 бои. Таков дизайн на тоа ме потсеќа. Да трпи 8 конци у момент, не може да ти останеш поише. Бира си кој. Тој 8 битен color scheme. Веројатно останало нешто тоа. Име ме потсеќа на тие времења, дизајн што тоа ми е. И се црта тоа векторски, векторскиот формат го праќаме во фабрику Кина. Така. Специјализирана за пачови. Сите илустрации вратат, сега пак ја се вратам масен назад, седиме кај него дома, на вечер, сега работиме на вечер, после 10, тога е 2 до 3 са бајле, кај него соба, супругата, ќеркичка да се спијат, доле, ние седиме горе, у соба и смислуваме. Вадиме Word документче и починјаме, ја му пукам само животни, пукам мудови, се договориме дека ќе ни бидат мудови. Ке разработуваме човечки мудови со животни. Со животни. Со животни. Со животни. Да, а преку животно, преку животно да, човечки муд. И седиме, пукаме мудови, пукаме мудови, пукаме илустрации, буквално ги збориме првите што ни беа мачка со палка, ова со тоа, ова со цигара, ова со, значи ги правиме буквално само што знаеме да цртаме, знаеме да цртаме. А бе, како ти текнуваат тебе? Еј брат, не е за да го кажеме. Не за мудо толку. Брат, не знам од инспирација, брат, ми доаѓа моментот се влагаме од мут, гајам от тој муд, братот. Братот, бадиш сваѓа. Гајам от тој муд, братот, и возиш. Си цепаме, возиш, цела вечер возиш. Кажуваш милион, кажуваш милион. Кажуваме 20, после тоа седнуваме со него 20, и гаме, чекай се, маце, дај да видиме. Оставаш да ти легнат. Да, да видиме 20, да избациме неколку, па ги оставаме да преспиеме, са вали, стануваме, и па ги повтараме, ги гледаме, и кажуваме, ова е добро, ова сме тресали глупости, и ме разбираш. Но јак процес е тоа. Секогаш е добро, да, после да, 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 после све да, да, да се преспие, да се прават кардинални грешки. У све, брат, и дизајн, и у све. Знаеш, ме хајпнат. Да, хајпнат се пали. Хајпнат си, знаеш, ако ја го дам предлогот, ја верувам у тој предлог, а се ти може го немаш тоа истото и се доаѓаш до процес на малце те фаќа инат, мрзеш. Зашо бе добро е, брат, мене ми е добро. Али не чека мене легне на двајцата, да не би да живај, верувам ова, него беше, брат, не се свија, да си здрав и жив. Да, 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 не постои, крај, не постои, друго, може да дам друго, може. Да. И добро, и доа правиме тоа све, и тоа на почетоков, неаме ни идеја што ќе правиме пред да почнеме со животни, дека ќе правиме човечки мудови. Смислуваме мозок ќе правиме, тоа е веќе едната идеја. Мозок исто во различни мудови, мозок во различни мудови, еден мозок. Имаме карикатура наша, карикатура наша. Некој карикатура наша, она и добро, и на крај се реши за ова, еден може и не е толку битно тоа. Иначе го прочуваме сега па чуеве у Кина, стигаат направени, капите тука не стигаат и починјаат првите проблеми. Слушањата? Да, да, да. И носиме сите капи, нека биле, не знам, да не петрам, нека биле 200-300 капи макс. Макс. Тоа, да. Меѓу време се прави бебстрана, сами да изгледа све тоа професионално, да ќе ме да не биле бъгатера на Инстаграм, да ти пише некој здраво да се капите, не носи цепаме бебстрана, си биде се легитимно. Целта беше од почетокот да нема она нарачки во ДМ. Јасно. Ме сајт, чак. Девети сајт, тука за да имам тракинг, да имам твоја утре да знам што си направил, кога, во кој период, така е, зашто така си направил. Нема знаеш, готови ние за тоа, бе? А? Такви e-commerce цели пакети готови, нема? Не, брато, ние сме template, ама болни у поглед на тоа, ќе влеземе, после ќе разбараме за тоа, има готови ствари. Ние на почетокот користевме готов, мислам готов. Користевме WordPress и направивме со Elementor. Тоа беше нашиот старт негде. Вакво што за почетокот задоволуваше. И со страната на почетокот ни беше која гледаме си преме каква страна. Да, да, и така ќе отвориме пред направиме нова ние. Да, да, после имаме реконструкција правено многу после тоа и многу ствари мињано и нема врска сега да не ја дужиме многу. Правиме се чека страната, носиме капиве на шијење. Ние не размислуваме се, не знаеме какви проблеми може ни се појават на се. Се нафаѓа фирма кој што никогаш не шива капи, меѓутоа и кажуваме кој е процесот, ништо спектакуларно, оставаш пачот на средина, го обшиваш внатре у пачот, тоа е тоа, никакво ништо, никаква филозофија, не му ни вика да бе ќе го правиме, уживајте, што се правиме. Али ние не сме биле упознаени претходно со цел момент дека како ќе го зашијам пачот, на што ќе го легне, кога капата е веќе готова.
Ко капата е веќе вака крената. Разбираш? Капата, фронт панело, цело е кренато. Чому не го и се он мора да го злабне. За да го сушио, иначе нема друг начин. Да го легне на машина и брррр да му напре. Не сеѓаш? И се еба каме. И остай тоа. Прај го обшива. Остай се тоа што го обшива. Како ќе го обшија се ова тука? Се ова тука, везов, овој што го гледате од тука, овој вез сега е зашиен само за предниот панел, а внатре свит бендот што се вика, тоа е она што те држи за пот и за све останато траката внатрешна, та не треба да биде фатена со овој вез. Ау, значи нешто измеѓу треба влез. Нешто, тоа е, ќе го објасниме после процесот на правење, се прави кога се прави капа, се прави секој панел посебно, брато. Тоа е многу битно. Секој панел се брендира кога е посебен панелот, кога е легнат панелот. Значи, и овие панели се посебни, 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 брендираат, не сеѓаш? Панели збориш за ова 600 гон. Таму се многу далеко тоа, брато. Носиме 300 капи во фирмава у Скопје, ние сите ви ги заебуваат. Не, сега кажаме. Носиме 300 капи, носиме пачови и чекаме некој си недела дена, веројатно да бидат капите готови. Чекаме, чекаме нестрпливо многу што ќе направат топки, направат лесно, ама брат, ние може ги шиеме, знаеш, фирмови дебелно се шиеме, они работат, жени беа, тетки беа сериозни, да дураш, викаме, деве, жена знае како се шиеш, како живај. Не ги шиеме, брат, 300 капи, ни стигаат, па дали имаше 300, дали имаше 50 направи пачови, зашо они како го стискале предниот панел, како ќе ги се контролира, пачо на кој не, како ќе ги контролира машината, пачовите беа, каша по пара, бог вам. Дегоре, кој доле, никаква средина, што му објасуваме средина, викаат, деве, добро се гледа средина, шо ја уживајте. Да, бе, им викаме на средина, деве, уживајте у средина, ама кој ќе стиснеш ти надоле. Средина, те маце се губи. Капата. Се губи средина. Кој правец ќе го имаш, плюс тоа нема секој око прецизно, ги шија три жени. Оваа жена, окей, шиела, оваа жена, не шиела, окей, ме разбираш. Шиете, која ги слуша овие 50 јади? Ја ни доаѓа тука на шок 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 првиот шок се викаме што ќе правиме ние ќе правиме капи знаеш одма гаси Али па секогаш сите пекови го сменувале, сека тедниот те убед, другиот теши. Кај нас нема 20 убед, то не ме него не убед, јас знам дека убед, јас сум убед, таму прав. Не бе будова си ти, секи сте му живе, да ти има решение. За шо и да сме така, или ме теши мене, или ја него, цел време. Ви се наоѓа решение? Секогаш се наоѓа, секогаш за све, колку години се постоиме веќе, и за све сме нашле решение, а колку препреки сме имале веќе збориме и ќе ги кажеме сите. И добро, не се дешава. Ќе се ги взимате први. Ги взимаме сите ние и сега не, да видиме што ќе правиме. Параме чареме, сеќаваш. Ги отшиваме сите рачно. Ја чуваме сите 300 капи. Сите 300 и тие 50 добри. Тие шоме добри, не, тие шоме добри, не. Тие шо се оштетени, ги очуваме сите, ја и он со малечки ножички полека да не ги уништиме пачовите. А доброто беше, само мора да кажам, доброто беше што ние кога прочуваме пачови, прочуваме доста повише пачови, затоа што кога ги прочуваме дали ова пачовите, не можеш да прочуваш 200-300, не можеш да прочуваш. А, пакети огромни, да, да. Ние сме рачали, ако имало 20 милиона капи, сме рачали 2000. Морало 2000 пачови да. Имавме. Со тоа што некој што не ги уништувавме, ги оставаме, другото се замараме, фрвавме, имаме нови пачови, така, капата. Ама битно капата да не ја заебете. Да, да. Пачови имаме колку сакаме, да. Не е страшно пачо, nice. Не е толку скуп, така да цепаме. Ама осле тоа сега, го отшиваме пачот, викаме не е проблем пачот. А дупките шо останали од конците пазади на капата. Зато тоа удирава машина, ти прво се палиме, викаме, деве ги вадиме. Да, бе, тоа е. Првото решение ни беше ги вадиме, ставаме дупла фан на самиот пач и го лепиме ни у средина. Кој ќе им стигне нив има залепен, не може да го мрдаат, само да го обшија треба. Прва идеја. Ние го центрираме, го лепиме, си направиме шамблон со лист. Шаблон направивме. Да не биде у средина секоја. Не направиме ни на тепе, а се правиме панака. Колине позади кога ги става логоата, па става на шаблон, му става патиш, не го става само. Направивме шаблон. Дупло фан, на колено, еден на колено, другиот од другата страна центрира, лепи. Тоа брат, као кинези 20 метра. Вториот поверува. Се смее да викаме, као кинези 20 метра, тоа вака не ги плат капите. Нема друго, тоа е пути милион, кеци фрвани, капи оштетени фрвани, пачови оштетени фрвани, кунци ни цела соба и само 20 да правиме полека. Ја, дай минута, не се нервира, ја ќе ги узвам, полека. И добре, само и прави првен едниот ја лепи, ја мислам права. Ја зима вториот контрол. Чукова трае 100 години, бе. Све е оддали, постави на глава. Ај стави маце, стави на глава. Крива е, брат. Саре ви сте, бе. Само таков перфекциониста може, бе. Денеска сме си, бе. И, значи, тоа што можеме сега, ако можеме, пачот бил вака,
можеме да го мрнеме многу малце дозволувам, сеќаш малце за конците се па ради дупките, за конците ради дупките, малце дозволуваш што спасивме, тоа окей. Али спасивте ме добро. А него си 90% спасивме. Спасивме, се извадивме, али со конзиле, братот, со лепење, ова, она, правење... А техниката со дуплофанот ви помина топ? Като, брато, како на дуплофан? Ти на шините многу полесно после тоа. Сега ме е дуплофан, па не лепеш убаво, па истражувавме кој, па бе взимаме друг дуплофан, тук дуплофан не се мрдаше. Па прашете и ваше за подлепо. Да, сега ја знаеме. Така да, дуплофан не мрдаше. Армирани вакви, такви дуплофани, барав. Со мрежа, да. Со мрежи, па... Не сме ни дојде ни до продавање. Не, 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 какво продавање? Ово, вие само работи, работи. Ние не го ни размислуваме, па ние бараме да не ви дојде. Ние сакаме да биде идеален производ. Ако не е идеален производ, не почнеме ништо, не поштоваме ништо. Тоа бркаме ние, не бараме. Немаме ни дати ни рокови ништо, не се форсираме. Немаме мај мора почнеме. Кога почнеме? Ама си има некоја има момент на гордост кога си сваќаш си имаме наш продукт. Така. Тоа ве вози она двајца кинези на колено. Така не веротот. Потоа сонуваме за надвор, сонуваме за. Потоа си прочитани Скопје и си гледаш, ти да, направил, много, си гледаш, ја мислам дека би бил тоа, сега не ми ни треба ни да ги продавам, јас душава си ја за ја направив мој продукт. Радно што мајци ве некој? Низ град, не го познаш човек. Имам еден или двајца имам. Јубо, замисли цел град ше да се капа кој си таа. Јас се буцкаме си правиме друго, да сум видел дистино џибо. Јас сум у трето лице, кога да не сум ја така, ќе видам како... Добро, добро, добро. Ами не сме така, не сме така. Јаки си тие бајки да ти крусим, не ми текнува ја дека сум. Да не ми текнува дека јас сум тоа, сваќаш како некако надворот све сум. И шо, кај застанавме, не знам? Горди, шо, горди, имате горди, капи. Да, и следуваме, па чувајте, следуваме се сви јадрено капите како изгледаат, правиме професионална фотосесија со момци кои што ни предлагаат луѓе, небитно не знаеме ни тоа како функционираме, меѓутоа знаеме да сакаме да имаме професионални слики. Да. Сакаме да ги стикаме ја и они, сакаме да отидеме у студио да се стаи. Златно, хамер, шо и дај, да имаме продукт фото, као што гледаме по страници, кај што не знам како да да ту воздух капата либду воздух да не биде тоа аматерски. И тоа освен се пакува со цел овој ќе иде на сајтот. Еве така, така, така. Со цело портфолио. Така, така. Знаеме како ќе ги сакаме, да. Да, резолуција така, така, овде правиме. Така. За Инстаграм ова го правиме за сториња, значи имавме концепт не до некој сеа што имаме концепт, реално лутавме на почеток од лутавме, ама се градевме, имавме идеја, имавме идеја, знаеме што сакаме, знаеме што сакаме, ама реално се градевме уште тоа што сакаме најмногу да добиеме од брендот. За разлика од тоа сеа што знаеме што сакаме и што добиваме. И овој момент поминува, овој момент со овие капи е супер и ни се дешава сега добра пресвртница, една топ поминува причата, а причата усвари е исто добра со, мора да го кажем, моментот со пробувањето, со пробувањето на капи на кола доле, братот, знаеш како сме шиткали. Добра, али почеток од неја 28 мајни 2021 стартот на бизнесот. Е, така, бизнесот. Да. Исто така, така, кај него дома седи, ја изгледа маце прна од работа, му вадам дома, седиме на компјутер пак 20, он ми објаснува што сега ќе направи, он ги закачува сликите, сега тој направи, меѓутоа сликите се ги закачуваме сами. Он ги закачува, па бираме, па менјаме позадини слично и 28 мај негде беше 12-7. 28 мај почиваме со капе. Негде беше 12-7, пуштаме све у оптек. Пуштаме страна, да, пуштаме маркетинг од ден на све. Паблиш. Прпа тоа ж гледа ујо што правиме, не знам. Значи за тоа го викате тој ден стартот. Так, дефинитивно 28 мај. Сајтот е паблиш, онлайн. Да, да. Окей. Да, баш, братот се појава у јавност 28 мај. Тоа, ова све што го кажам овие 7 месеци, предходно е припремата цело тоа. Така, да, инсайдерски. 28 мај е старт. We are live. Да, да, и почињаме со старт и... Чекаме што се дешава. Е, сега, првата капа продајена... Одма? Тоест, не, како беше планот? Дропшипинг да му го однесе таа шева или мораш со вас лично? Не, дропшипинг, направиме од еколог, екологистик. Ние воопшто дропшипинг не уклучиме. Не го поставаме ние дропшипинг. Имам идеја, ме ја се в карго шипинг. А, шипинг мислеш на карго. Јас се да сакав тогаш. Да рачувам и како ми стига карго. Си имаме договорено карго служба. Да, си имаме договор. Не, од прв ден. Нема тоа, не сме носеле на врата. Од прв ден почиваме со фирма, со све почиваме прв ден легално кој што треба да биде. Изградени кој што плаќање на сајт да може ти платиш со картица, значи од прв ден почињаме сериозно многу, скоро почиња. Скоро фул, нема тоа нарачки. Прво капче кој купи, немам појма, сакам да кажам прво мислам сега. А како одма? Стартуваме одма, брато, па види. Ама не, за другарина. Правен другари, веќе, знаеш, тука, сите шер, мер, ова, она, па секој другар, овој, оне купува. Правен другари, ве наши купиле. Значи се продаде, оке, почна нешто. Имаше
страшни коментари. Имаше што мислам мајот луѓе што не се блиски, окей, ама луѓе што не знаат, а што ги знаат, наши луѓе имаше многу јаки коментари, реално хајп добивме од почеток. Знаеш, па баш тоа го дискутиравме пред некој време, колку сме изненадени од моментот на знаеш она што го збориме македонче, знаеш она тие хејта ова она. Си цениме нашите. Немаме вратот. Немавме ни еден хејт, брат. Ни еден. Ја ги кажам пак дека спомнам на почетокот дека имав семичара моја, таму хејтот беше Јас се буде секој са бајле со трема. Не знам денеска што ќе се деси, кој ќе пише, како ќе пише, дали ќе скоментира некој на слика. Да, со капиве, не знам. Да, чукнам од дрво, ја постоиме 3 години, ако ви се верува, немало еден. Немаме лош збор, немаме коментар. Еден нема некој да пише нешто. Многу добро, многу добро филм. Ама и промакедонски ви се мудо. Прифаќање е страшно. Варда, Ремзе, веројатно. Сака народ, дома е нашиот бренд. Сака гледа да прави нешто. Звезда Партизан, дај дома. Да, баш така, баш така. Ние имаме брендови. Гледа да прави нешто квалитетно, многу брзо ги патјавме нарачите, многу брзо им стига. И фактично ние се проведеме од човек на човек, од мојот. Да, од мојот. Уста на уста, брат, најбољи маркетинг, тоа е. Ти си купил, му кажаш и братот, знаеш кога ви капче има многу јако, види го и ми се свиѓа, сум капче и си купувам. Ние се проведеме на. Ама на почеток глобала македонски продавате. Македонски деливери. Се уште нема worldwide. Рекоме step by step. Да, не се отвараме да се отвори се у нешто што не можеш да го изведеш, брат. Не само тоа, нема мора кажи ми дека или непознато ти е малце. Не, само тоа, него и финансиски влеговме. Финансиски. Не влеговме ние со по 50 евра, па само правиме бренд. Ние влеговме со колку треба да служи за да отвориш фирма. Смешно на почетокот, али... Да, смешно влеговме. Но кака со... И нема ентузијазам за малку буџет. Буквално, многу мален буџет. Никакви, не знам, сериозен буџет. Што направивте до сега за овие 300 капи, нешто? Само за 300, да. Дизајнерот, бренд идентити и веб не коштаа тоаш најмногу, тоа беше 2000 евра, така беше. Тоа беше 2000 евра. Сајт од комерцот, тоа негде беше, тоа нешто што не кошташе и капите што ги купивме нормално. И сега окей, тоа поминува цела прича, добро поминуваме. Сите не работиме 8-9 месеци и ни се дешава момент. Како дојдовме до моментот со Вардар? Ја ги дадам, имам другарче кој што веќе работи во РК Вардар. Имаме Столе. Столе ние... Ја повише Столе е линкот? Не е Столе линкот. Нему ни кажавме на Столе. Столе е од другарската шема. Цел живот. Така да не отиваме преку него, него има фест другарство кој што порано се дружи прену и тренираме заедно фудбал, ама беше вработен во РК Вардар. Прошу ми ден и дам мукам, брото, зашо не направиме капчиња за Вардар, примерно? А и они веќе гледале во европските клубови, дека имаат дизајнерски капи, коментариве. Да се бустаме со нешто македонско, со нешто јако, нешто малце да направиме. Повисок да, ниво од ова што сме. Са вака ке тераме ние колку знаеме, дајма да се дигнеме. Зрот секој ше размислувавме на тема. Смо душа... дизајнер ке ја купуваат. Како не, како не. Вардар е... Вардар институција кај на зрот. Ако не шо збориме за Вардар. Мислам, нема некој што не го знае. Седнем со дечко, му кажувам која ми идејата, он више ми капите ми ги знае. Вика и топ ми вика. Топ ми вика. Сака пренесам и ку Вардар, дотри имаш одговор дали сакам или не. Мукам оди што му кажам, но мукам чи ми каже вака. Поздрав до Нуне иначе. Заслужен за пробивањето у Вардар. И сега од другиот ден ми кажа брат Зборев, јас со директно со газдата на Вардар. Не знам кој беше тоаш сада, не знам сам си мија. Кој да е, не знам како да е. Михајло беше, не може не е Михајло, беше ми кажа Зборев со Михајло, ми кажа топе брат, прајте. Барате нешто, вам букам, ништо не бараме. Буквално ништо не бараме. Правиме све сами. Амин, само логото за. Само дајте ни амин, дајте ни да може да почнеме. Не се замарете со ништо. Дизајни, све правиме сами. Значи, претходно ги покажаме дали ви се допаѓа нормално за да иде. Вика готово може, јо тој ден фаќаме. И барате само да ви ги носат, не ништо. Ова ви е промо. Бараме си колаборација беше тоа. Колаборација, направивме им дадовме некоја одредена количина, не знам се колку беше, можеби 100 капи. Па не знам, може имаат нешто повеќе, не би. Тоа да ги носат играчите, стручен штаб, директно. Да, они не плаќаат за капите, сакам да кажам. Денар. Тоа ви е вас рекламата. Ниту па бараме нешто дополнително да бидеме спонзори, стајте не на дрес, ништо. Нека синат капи иде до кај вас да се влекувална. Дали може? Може. Тоа е тоа. Тоа беше некој си недела дена. Дизајнот им се свиѓа. Се посветиме доста. Веројатно го знаеш дека капчето. Како не? Да, може траше да не само покажеме. Правиме реално топ капчето. Правиме одлично капчето. Симплистик, ненападно, значи све коректно. Све што треба да има обележано, Сега истиот момент, истиот човек што ни ги носи капа во Италија, не конектира се со фабрика во Италија, направиме кастом капа. Сеѓаш се. Ето е тоа. Прпат идеме на премин да направиме капче наше. Ниту да прочуваме пачови капи да спајаме. Дај наше на next level. Тоа е левел каде што секој панел сега се брендира посебно.
Значи ова е пето панел или шесто панел на што ти го што го збориме ние тој момент. Тоа е она капата што има уште еден рез. Така бе, збориш за деловите. Ова се сите панели секој посебен дел. Збориме за Вардарни прото капче кој што го правиме дизајнерски ние скрос сами со наши натати наши димензии. Да. Така мрежа. Да, голем мој панел колку ова значи панелите брато, цртање панелите, цртање панелите, димензии на панелите, тестирање со хартија на глава, тоа е можност на фабриката. Не можност, ние го тоа го правиме. Не. Фабрикал што земе капи уште на почетокот можува фабриката на почетокот имаше тоа, да. Уште на почетокот имаше таа можност, меѓутоа тоа кошташе доста пари. Ние не спремни да го правиме тоа почеток. Иначе тоа знаеме дека постои. Да, дека постои. Ние знаеме дека кастомизираш. Дефинитивно. И реално на почетокот не еме туку не знам како да кажам, не бевме толку храбри дека може ние да измислиме скрос капа да цртаме сами, дека да не летаме сега цртаме капа. До вчера не знаеме што е капа, сега капа. Дај полека, дај почнеме од негде. Ама Ракомет, Вардар, ви се фул ваш дизайн. Сте наше, брато, димензии, фул наш. Ама чекай, не од тој момент, има друг момент. Друг момент има. Тука е најаки од прес. Да, тука е најаки од тоа ни се дешава, свари таа прескртни, цела пресвртница од нашиот бизнес, свари тука ни се дешава. Доаѓаме, стапуваме контакт со Италијани и правиме како ќе биде капата, што ќе биде фронт панел, монт панел, аутлайни какви да има, секој детал, значи не знам, не можеш да замислиш дека толку многу детали има, кога ќе треба да ги напишеш PDF файл, припрема не, за капа, не. Приprema за капа ние 10 страни PDF файл. Да. Не е само за една капа, да, да, секој посебно панел се црта, се брендира, се прави, се спаја, се димензии, тоа до микрометар. Секој колор што го гледаш на капата се бира во кој колор Pantone ќе биде, мора Pantone да го извадиш со не. Со која, па не партиса на пример, дизајните се направени од смик, па се треба да ги конвертираш у Пантоне, па Пантоне немаш слични бои со тоа, не разбираш, не се сите истите смик и Пантоне, ама ова се гучиме напоредно. Сваќа што збори? Јасно ми. Знаеш што смик е... Црвена боја е различно на екран, различно на хартија, различно на материјал. Тие две боја, како боја класа. РГБ. Јој! На сега скрос. Па ти можеш да замислиш едно да искочи трето. Како не? Скрос. Ти викам 10 страни припрема PDF файл од 10 страни. Значи целосно како изгледа направена и у Photoshop ја правиме целосно како изгледа. Како би требало да биде финал продукт? Тоа го правиме, разбираш? Како би требало да биде у финал продукт и како е секој од овој детал у продукција како би требало да изгледа? И како outline да има, што outline, кои колори користи? Значи, све, на која позиција ќе биде поставен, на колку сантими лево од десно од капата, у која висина, на колку милиметри. Димензико кав ке биде, као издаја тоа добро, да не биде на почеток со огромни знаци. Значи, целосно, не... целосно, брато, целосно, значи, скрос, спецификација, да замите, цела. Спецификација целосно на производство. И добро, и доаѓаме на моментот. И му пуштате на батуто? Ја пуштаме на братовите на овие од Италија и они, еј, супер, све ваму, таму платете 30 или 70%, не знам кога беше. Дај, прво ни пуштат. 30, да не беше. И прво ни пуштат семпл. Браво, да. Секоја капа ќе правиме до сега, прочуваме прво семпл, ни стигна Македонија, да го видиме јасно ништо, па да го одобриме, па да идеме... А чекај за ова, ни стигна семпл за... Ни стигна семпл. Добар. А у ствари тоа ни го направат. Прво ни стигна семпл, кој што не беше нешто добар у димензии, меѓутоа беше прифатлив, нешто им сменивме, а ме рековме меѓутоа не мора да пуштате за оваа промена уште еден семпл, да не губиме време. Тоа е тоа, спица беше, пуштате капата, таа капата, тоа е тоа. А ние веќе, тука исто има клучен момент, ние веќе од таа серија на капи нарачуваме. Например, беше, не знам, се имаше назив, Rapper Cotton, ово, она, модел 031, модел 0213, ме разбираш? Е, тој модел го порачуваме 6 пати поред и тој модел ни се свија и викаме, на истиот тој модел, аплицирајте ги овие ствари. Не сваќаш? Значи, така да го бараме... Да идеме на база посигурица. Да идеме на посигурица, тоа што уште не бевме до моментот на цртање на панели. Да, знаеме материјал, знаеме како изгледа капата, дај оваа капа да избрендираме, ние максимум, ако што сакаме, топ дизајните се одлични. И најнош ни се јава, дешко и ни вика, братот ни вика, еј момци да знаете, стигна капите. И викаме, ој, ај, ој, леле, тоа ми беше... А овој шо ви спори... Да, овој шо ни да знаете, посредува, да. Магацин кај нас стигна, капите може и видите која сагаме. Кој го сагаме, тоа е за дуни. Колку кома? Животот ни е тоа, 500. 500. 500 порачуваме. Значи ова ние свештиваме заработено братот и плюс доста пари плюс наши. Доста пари нови. Ова ние хајпот. Ова ние нас. Не може да го изгубиме ова. Ама и беше хајпот човече. Па реално беше, реално беше. Викаме нема губење ова. Ова е таа. После беше така јасно. Чекај, зашто не е хајпот на почеток? Стига, капите, идеме у магазино, превозбудени ни викаат дечки, они има многу работа, ни викаат пакети тебе, ви ги отварате ги сами. Палета спакувано у кути, све кој што треба избрендирано, партали. Отвараме прва кутија. Братот вадиме капчето, го гледаме вака. Дизајнерски топ. Дизајнерски топ. Изгледа феноменално.
Морот од наука би поминани из наши раци и се свикаме, ако мало да е. Мало бе, мало. Ај ставам на глава. Стај го викаме, нова димензија. Ставам на глава, братот. Бевме као на дене, за смеја, бевме као на детски родене. Знаеш, кога им стават мали капчиња, оние шарени носа, вентилаторче. Сам мисли, треба да го даеш на ракометари кои што се 2 метра високи. Се гледам, брат, ми вика, мало ти рад, мукам, не, чекай, не брзо, гледам полека, ото че, наместам, не ми убо свиткаме, ово свиткаме. Не се дава, разбира. Не, се бедираме, чекай, им кажаме, кои се димензиите ги знаат капите, како може малија. Ни умеѓу време се гуваме на Вардар и ми викаме, стигна капите да знаете. Да, му најавам, мукам, стигна капите, ми ги зијам, утре ви ги носиме, може? Да, мукам, чекай, првата баталија, може првата нешто се десило, вади втора, вади втора. Помало. Ставаме на глава. Абе, викаме друга кутија. Отвори друга кутија. Отвориме десетина кутија, ние, буквално. Исто. Викаме, исто може ли има кутија кој што може нешто сутно? Толку длабоки, брат, од капа. Брат, од капа кој што до сега ја немавме, не видено никош. Тебе. Ја немавме видено такво капче. Ништо немаш, ништо. Детско капче, брат, од детско капче, брат. Ништо не ти покрива. Ништо не гледаш тука огромен дел, зашо не кажа ова тука се страна, горе само косата да ја држам. Па јаме од тежок бет. Тоа е тоа, веќе мислиме дека готово, нема вадење, тоа е тоа, ги даваме сите пари. Ние не ги подигаме тие капи, братот. Ние паѓаме у бет и ги оставаме у магазинот капите. Прошло размислуваме, кај ги тушиме сите пари? Втори спаѓаме многу несериозни, се ги тоа. Несериозни договараш Вардар? Ми кажеш што ја бе, ништо не направивме, ние страшно несериозни. Еј, како не, башка, збориме за 20-30 играчи и стручен штаб што можате зборани скопи имаме договорено. Аля. Народ си кажа ми урок. Тоа за нас беше испалија, ба таа беше страшен удар. Како се ќе објасниш ти, знаеш како иде тоа, македонче, класика, ба. Ставаме тоа, ставаме тоа, дека збираме македонче се вади, абе ти рековме ме нуне се вади, чече капи ги правил. Не разбираш како ќе се извадиш, како ќе мали, како се свадивте? Никога брато, отидовме кажа реално, отидовме. Зборуваме со газда што е тука, представникот, увозникот, кажа што ни се деси. Да вика ќе ви дам мејл, комуницирате директно со нив. Да. Пишуваме прв мејл со огромен текст, ние сме многу детални у тоа. Слики, ставање, јас слика на ова споредување со... Тоа бе оваа капа истата е ме до овде. Проведно е, немаш да се објасуваме да треба дојеш да видиш капата, ети слики, две од капа да го ше прачат на капа. И бе ова. И ја дам у димензии, споредби брат, димензии 2 сантима висина. Со мерење, со лењири со сантима, со лењири со све. Еве, капата, еве мејл ни стига, капата е одлична. Капата е викаат, сосема борет. Платена збориме фул. Затоа веќе брат ги е све, дадено. Како? Вика, која, по која метрика вика вие се водите? Како ве по која метрика? Збориме тоа дека сме прашале сантиметри. Збориме, аме вие не ве прашаме црно, а капа кој што веќе имаме, ја имаме земено 100 пати. Три пати имаме порачувам. Ама таа црна капа нас не се преу у различни фабрики. Различни фабрики, требаше вика да кажете у која фабрика? Кога сте ни го кажали? Кога сте ни кажали дека сте правили различни фабрики? И добро тоа што го кажа. Зашто на тој момент ги фативме притисок. Пратете ми мејл каде сте ми известиле дека го правите ова во различни фабрики. И усвари сфативме тогаш они веќе нема точно тоа. Сфативме дека они капите ги немаат видено. Теко произведуваш капи, не знам колку години они. А они усвари ги произведуваат у Кина капите, тоа што е најбитно. Значи тоа не трет Италија, тоа е тоа, али бренд од италијански. Бренд италијански произведува во Кина, ни посредува човек од Скопје. Да, и капите ни веројатно им стигнале во Италија. Дропшипингот. Да, веројатно дропшипинг врз дропшип на квадрат, човече. Капите веројатно ни стигнале во Италија, никој не се позамарал да отвори кутија, него рекле дали не смета тука. Да, дојде ни стига во Италија, брато. Дојде македонецот тука директно. Товарат му ги и нека си цепа, нека ги носи капите. Имаше тегнење буквално 2-3 недели, кажа ни вика, момци, ве молам, капите се одлични, тоа е тоа. Значи ние замараме секојдневно многу културно, со многу културни им викаме дај ви пуштиме капа, така вас нега стигне. Да, да ви пуштиме и видите, ако видите. Стаја на глави, сликај се со глакапа на глави. Да, ви кажа, добра, ги продаваме и тоа е тоа, се здрави и живи. Не, нема потреба, капчето е одлично. И после тоа се фативме на тој момент. Се тегнавме многу безематери грозни. Многу и се фативме на моментот. Добро е што кажа, добро е што кажа. Добро е што кажа две фабрики или три фабрики. Пратете ни каде сте ни известиле, едноставно. И она ми враќа друг одговор на мејлот. Не, не, не ми враќа друг одговор. Прати ми конкретно каде ми известуваш дека се три фабрики. Али ова не еден ден, ова збориме за ветрине, или комуникација. Не во еден ден свесно објаснуваш него, па не ти враќа денеска путер, ти враќа друг, па не знам што сте збореле, па шеми милиарди. И они се одлучуваат, гледа дека нема. Сори, они чека да се откажете, ви буквално, буквално, тоа е тоа. И они да, чека да се откажеме, не се откажуваме, не ни притисок преме, тука он пре, таму, он вика, сега не можам ја, утесно. Викаме, шо ќе преме? Они ни дават предлог. Они ни дават предлог, ни викаат, слушайте, менци, вака и вака се, они за пак да не откачат. Ама да не откачат, у смисол на, еј, сега фати корона, тука се затворени фабриките. Значи еве ние сега ја сфаќаме вашата грешка, сега сфатија, боже, уни ќе мора чекате. Ама сега друг е проблемот.
Сега не може, сега ќе мора да чекате, не знаеме кога ќе се отворат фабриките. А освен целата поента беше дека не имавме рок со Вардар до некој си, мене ми глава нешто 10-11 септември, небитно тука нешто беше близко и ние цело време го форсираме дека тој рок мора го фатиме, дека збориме за европски прва кој што два пати бил шампион на Европа, дека збориме за сериозен клуб, дека не може ние да им кажеме дата и да биде после два месеца ми носиме. Дека збориме за сериозна институција. И ние усвари го прекорачуваме тој рок и он усвари идеја на шемата дека овим гори веројатно чим зборат за јакво. Да, зашто не ги притискавме со немаце ким го пуштаме, ќе го пуштаме капите, ќе мора ги даат, иначе ќе се избламираат таму. Тоа е межнивцовата поента. И продолжуваат да не пимплати да. Зборуваме можеби до октомври. И октомври ни вика. Во октомври ни викаат капи, ај вака. Оке, веројатно е утната капа да ќе ви направиме нови капи, меѓутоа ќе ви стигнат негде нареден април. А сега октомври. Следната година. Значи капи ќе стигнаа за 2-3 недели. Овие ги направивме и ни ги донесува, а сега ќе стигне за 7-8 месеци, корона е у Кина, е хаос, фабриките не работат. Што се вреди, не работат фабриките? Да, и ние у тој момент... Ке дајме усвари... одговор за некој ден. Да, и тоа е нашиот клучен момент, усвари што ни се случува во бизнисот, оно што треба да се деси нешто у бизнисот за преземаш сам чекор. Викаме, чекај малце, ние глупили сме да правиме преку тројца луѓе. Зашто заработува? Некој што ќе ни ги произведе, што исто можеме да стапиме во контакт со него. Фактички стапиле и они. Не само што стапиле и они у контакт. Него фактички 20 заработува на нас, македонците и италијанците. А за да заработат двајцата треба да направат многу полош квалитет. Не сфаќаш, не е фората дека ние сме добиле после боља цена. Туку сме добиле боља квалитет. Туку они за да го добијат таа цена што можеме ние да добиеме како сами, мора да го направат квалитетот многу полош. И што ни се дешава и ние во наредни 2-3 недели фаќаме да истражуваме како се бара фабрика у Кина и како усвари да дојдеме до моментот да најдеме производство во Кина. Да немаме трето лице. А тоа да не изгориме, затоа што знаеме тоа како функционира вето со Кина е стварно тежо ризик. И на големо е плюс. И на големо е ризикот. Голем е ризикот, нема правила со нив. Сеќаш, нема европски закони што ги фаќаат. Сеќаш, нема ништо. Што сака он да направи на негова милост. Да. И наоѓам и почнуваме да срчаме фабрики, како се срчаат тие фабрики, почнуваме да селектираме. Првен селектиравме едно 10 фабрики. Од Алибаба, кој што највишо нака ни влева доерба. На почетокот еве сега некој што бара и што ќе сака да бара, неколку чекори може да слушне кои што се битни. А долго сакаш да имаме искуство. Да, со Алибаба имаме стварно искуство. И ме знаат и те ще произведуват капи. Да, да, тоа постигам тижа. Стигаме или пишан, или некој комплект, или нешто речкање. Да. И доаѓаш до моментот, бараме првен што ни се свија, што имаат објавено. Да видиме што има објавено, што ни е добро. Да, имаш што објавиле, што направи. Имаш што работа, знаеш, нели секоја. Да, видиш кој производи ги имаш и бираме првен кој производи ни се свиѓаат и наоѓаме едно 10 фабрики, од тие 10 фабрики после идеме у нова селекција е колку пари направиле тие фабрики во минатава година, на кои пазари пласираат, дали пласираат у Америки, дали не пласираат. Тоа све е јавна информација? Јавна информација. Али баба се тоа јавна. Колку постојат, колку вработени имаат, колку вработени се, колку време постојат, колку имаат, кои инспектори, тоа е исто битно, кои инспектори, на крај оној инспектор што ќе ги проверува сите тие капи, капа по капа, и тоа е многу е битно. То ние тоа после го сфативме, сеќаш на почетокот тоа. Чешла, не, да, на почетокот не го сфативме тоа и добро, ама одбравме една селекција од две фабрики и што е најклучното на крај, кој ќе доеш од таа селекција од две фабрики, најклучното е комуникацијата со агентот. Со батето да се врзеш. Тоа е, да се врзеш, да се погодиш, да се погодиш, да видиш ништа референција, да разбира англиски, и да знаеш, што сакаш да добиеш. Многу фактори се, човече. Многу фактори се. Затоа што кога видиш како ти комуницира и долу ти враќа постојано и ти враќа темелно, сваќаш дека фабриката има искуство, двојкава направила кузне го капи продава, знаеш што збориме. Не, ние да учиме што треба за капи, да избориме панели, па ни прекуј, па ни што како. Така да. Тоа не беше клучна комуникација, дека го разбира долу. Да, и го правиме. Одлучуваме, оваа фабрика е преме 500 количина, нема никаков проблем и ни праќаат примерок. Стига примерокот за... стига за... Зашто ние више припремата имаме. Да, припремата иста имаме. Веќа имаме, Вардар ја пуштаме. Ние викаме, ќе ви кажеме за некој ден, дали чекаме да стигнат у април или сега ни вратите сите пари. Они викаат, тоа ќе чекаме на вас. Нас ни стига примерокот, го викаме човекот од Скопје тука, што беше просредникот. А, просредник. Викаме, братот, еве, што е фората? Лажат дека не може да се стигне. Види каков примерок произведов многу брзо за 2 недели. Терипнав ми тебе. И му донесеме двете капи. Еве, вашата, наша. Видиа реалноста, видиам, сеќаш. Да не биде дека нешто са глуме и дека Да. Дека го рипат и слиш. Да. Парите
назад. Лакари. Да, да, парите назад и капите уништување. Капите уништување, братот. Да, што нема не може да се употребат нигде, ме разбираш. Значи, не тој немаше мрчење, тоа е тоа. Нема што, што ќе фраќе на пари. Прљав мој газ. Са тоа е. Не беше човекот тука крив по себе. Не беше, реално не беше. Не беше, и он немаше и на крај испадна фер. Он испадна најфер од цела оваа ситуација. Тој сигурно не сакал проблем. Не сакаш он да си направи проблем со таа фабрика од која што си има понатака и он со работа, брато. Сеќаваш, можеби он највише у таа ситуација. Беше за И вие се вржувате со директно со изворот. И ние се вржуваме директно со изворот и правиме феноменална капа, таа е капата што стига Вардар. Што 499 комада од истото. Да, таа е таа прекртница што ни се дешава во животот, усвари и у бизнисов, у брендов, затоа што едноставно веќе одлучуваме сами за себе, у своја фабрика, така, не те држи никој у раце. Никој не ме држи у раце и правиме веќе производ, кој што сега еве доаѓаме на тој момент, доаѓаме на моментот каде што секој панел посебно е топ брендиран додека е прав, додека е легнат на маса. Mm-hmm. Зашто ги прават за вас уствари? Така, зашто? Пачат се шија на тоа. Пачат се шија на панелот кој што веќе постои, само на панелот, само на тоа парче материјал. Тоа ќе праша, значи веќе сте, веќе сте у фаза кај што и печат. Да, да, готово. Е сошија негде, вас ви доаѓа. Не, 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 нема веќе сошија негде. Нема жените со тоа. Нема ништо, ништо, се машини се. Да, да, доаѓаме до моментот, ти стига финал производ тука, со се етикетата. Производство, брато, твоја капа. Производство, све. Е, сега, што сега да кажам? Нема што ги даваме. Вардар, се случува што се случува, поминуваат капите одлично. Да, капите супер, презадоволни, брато, топ, све. Да, фаншопот не гледа, дознава дека даваме капи, фаншопот на РК Вардар ни доја, не контактира, идеме таму, не викат, вакво нешто никад не сме, јели, живот. Да, вика, сме барале многу. Ваква капа нема, капчи нема, прости со штампа и мампа, ваква капа нема. И мало ни е мајсторски. Принтано, брато. Ни вика тоа е свака час. Да. И ви барат. Шаме договор со нив, они ни ги продават капите во време, може да се купи кај нас и кај нив. Найс. Денденска исто, денденска исто. Така да Вардар проаѓа, реално. Вардар проаѓа, топ. И тоа е тој еден хајп што ни се дешава и сега викаме, брато, ова е тоа. Доста луѓе што не знае, за нас преку Вардар тоа знаат. Да, да. Вардар е Вардар, па ја кажа. Снимиме, а многу идеше таа слика од како што шо. Е, у тој момент, снимаме, у тој момент, у тој момент, снимаме, брато, кој беше, сега го му го заборев името, доста доста добар дечко кој е напред на штета. Да, да, да. Напред реклама за се тоа. И напред на реклама, ама ни напред реклама, брат, светска, ни напред отидовме во студио, со филмска камера, со филмски камери. А како видео спотчене што така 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 со братка најава за самото кафе. Сеќа се, али го кренавме на едно повисоко ниво. Значи имаше посебно, не знам, снимател, посебен тонет, посебен видео светло мајстор, посебно беше на завидно ниво. Имаше онај режисер, да речам, не знам, режисер ли се вика. Така е реално. Седи од страна, што седи од страна, гледа на мониторче, гледа на мониторче и братот кажува, не, оваа цена понапред светлото нека се упали, оваа цена поназад. Значи, направихме спот, сварно кој што онака беше на едно ниво. Со план да иде по социјални медиуми, као реклама, промо, за што? Направихме тоа, а после лизнавме за тоа што од моментот на не сфативме дека ни треба, ама тоа се пишките шо... Секако беше пуштено, секако беше пуштено, тоа идеше. Идеше тоа, секако идеше, ама после сфативме дека имаме боле опција да направим. Али ова беше снимено повеќе за филмски, за... Знаеш, филмска цена беше, такво беше. Значи да даеме и сериозно за тоа што правим. Да, да. Вардар и ние се пробиваме како бренд да даеме малце, нека посериозно за видео дека сме реклама. Тоа што го правиме, дека да биде добро тоа. Вадиме производ и правиме позадина на тој производ да биде да изгледа. Не знам, Алекси камери се носеа вака да снимаат така. Да, сериозно беше, сериозно. Да, црвената боја. Брато, сигурно разбирам. Да. Ви се снима со тоа. Да, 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 да. У студио во кај беше студиото? Па не знам, беше во Ѓорче на една обгоница. Беше за огромно студио кога се снимаат сцени од филмови, да, да, да. Време за сериозно студио. Да, да. Јок. Да, така. Ти викам све професионал. Онака и го правиме тој момент и гледаме веќе дека функционира ова она и му викаме со овој седи ми викаме братот, ова е шансата наша за бизнисот. Сега е за газ. Сега е за газ. Зијаме пак инвестиција. Што значи сега тоа? Што е газ? Што е производство? Газ е количества, пута десе. Да, помна мова дека со Вардар одлучиме првпат да го смениме стилот на пачот. Да, да, на страна. Секогаш правиме коцки, како што ти кажав на почетокот, сега рекоме дека направиме проагони затоа што пак еден од истото коцки веќе постоја во светов. Не сакам да копирам. Да бидеме малку поудикатни, да знаеме дека ова е братот, ова е другиот кој што постои над 100 години, разбираш? Со таа идеја бевме. И да ја смениме со Вардар не беше првиот тест, да направиме проагони пачови. Да смениме маца стил, да се видиме свој на некој начин.
Да, и само од страна имаше нешто тука дизајнче, кажуваш. Вардар? Да. Вардар си имаше знак, че си имаше наша лога. Има знак, еден живот, да, една љубов, да, со македонско знаменце, македонско знаменце позади. Има детали, да, доста. Да. Тој моментот што значи газ. Шо газ значи моментот да го менјаме цело производство. Го менјаме цело производство сега, наши капи преме. Сега правиме нова серија од 8 капи. У фул производство. А моделите ќе се ги дефинирате посебно. Сега веќе посеб... не постои моментот Италија, дошивање, вошивање. Бираме сега... ние бои, бираме ние материјали, бираме ние дизајни, бираме се што сакаме ние. Али сега тука да нема, кој, нема тука сега по 20 капи од модел. Тука се сега од 200 до 300. Така, така производството. Зависи од модел. Сега имаш 8 различни спецификации за 8 различни модели. Испратено и само ка модел број 3200 комадан. Да, тоа беше почетокот. Да. Меѓу време бараме од Кинези затоа што боите не знаеме да ги одредуваме компјутерски затоа што камерите нив им се, иако све се преку Кина, камерите на Кинези кои сликаат се зелено изгледа црвено, буквално и така. Да ве молам според тоа што каталозите конец. Пуштате ни сите конци, сите каталози, бираме ужива. А конците? Да, да. И бираме ужива, како се да капа. Да, не да компјутерски они сликнало со најлон, па со не знам што, па слика е пак губерме време. Во слика каталогчето, она знаеш што... Тоа е тоа, реално, направи нешто. Хаде, маде, направи нешто. Знаеш, онака ни ги слика, знаеш, онако у албум од слики кој има една фолија, она фолија. Да, да, да. Све, ни ги тоа сте прелива, прелива. И сој правиме, дай поблиску, направи зум, дай зум, како е бојова? Ја не можам да ја фатам со пинче да ја фатам, да ја видам која е појата нешто, да ја пренесам у фотошоп. Да, да, и они нема гајле, праќаат конци. Какви проблеми? Праќање конци, праќање каталози. Помислил че. Брато, па да викам, позади причата, позади капиве, сварно големо, онак. Сериозно. И ни праќаат каталози, ни праќаат конци, ни праќаат све и доаѓа на моментот, сега идеме, инвестираме и го правиме ова се. И ова е тоа, ова ние животот. Смислуваме 8 модели, бираме боји сами за прв пат у живот. Вардар идеме на црно, не беше нешто многу бирање боји, сега бираме боји какви сакаме. Мрежа една боја, можеш треја друга боја, тоа да, е тоа. Да, реално. Да. Можеш ова друга боја, паш друга боја, може напишеш каква саваш капа. Боји имаш пред тебе милиард. Да, да, значи збориме да за 10 протоколови, збориме за 10 вариации на црни, значи правиш што сакаш, правиш буквално. Сега тука е моментот да го имаш сенсот, што ќе... Што величи. Да, што ќе заспоиш, што ќе биде добро. И го правиме ние тоа, го правиме све окей, со работка правиме тоа идеално, семпали стигаат, ау, се сликаме, много јако, братот успеавме. Збориме за разлика на првите капи овие. Да, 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 за... тоа правиме, онда фрли ги бе старите. Ама сериозно, збориме за небо земја сега. А за цените нешто апдейт правите у меѓу време? Брато, цените апдейт, да, да, се прави 300 денари ги накачуваме ние, ако да мислиш на тоа. Ако да, не мислиш, да, да, затоа што не кошта да накачуваме. Затоа што тоа, како што го напоменав преска, не е сега моментот ние ги кратиме овие два чекори и добиваме поевтин производ. Знаеш зашто? Затоа што он порачува во Италија 20.000 капи од истиот модел. А јас се порачувам 200 капи од тој модел. Не следеш, математиката е многу различна сега кај него, па он има можности да заработат тројца и па ја да ја купам поевтино таа капа. И пак збориме за празни капи, ние збориме за капи, сега кој да ми китиме со кој што се наработат. Што сакаш? Кинезите кошта све, му кажеш стај ми конец на мрежава, ти прави тој конец кошта толку и толку од капа. Нема ни гагад нешто, стај ни рутот, работен ќе треба пола саат да се задржи на капата, 0.2 ја качува вредност на капата. Затоа што тој пола саат се кошта кој што му работи. Така и така. Фер, бе, фер. Да, реално е фер, реално е фер, реално е фер. И викаме ова е најакото, ова е све, ова ни е животот, идеме газ, ова она, стигаме, праќаат примероци топ. Викаме реално друг проблем, не може да се деси. Не може да се деси, што може да се деси. Мењаме фабрика. Еве, ајде, кажи што може да се деси. Ништо. И гуро, че. Пази, бе, тоа е тоа. Не знам, многу ми е стравлял, брат. Мене ми са потат рацете, бе. И стигаат, брат, капите и само ги гледаме. Кај изгледам од избегло. Избегло, идеме со другар, со комбето, идеме се товараме. Све тоа ние сме, товар, растовар, рутовар. Све сме ние, никој ништо не е. Нема тоа, брат, јави се, нека ми го донесе. Не, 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 ние сме. Тоа е. Идеме таму ги зијаме капите, не држи срце, одма отвараме таму, одма само лице ми отвараме, на лице ми со клјус, со клјус, со клјус, так, так. Но ставаме, отвараме, прва, още етен. Вадиме, прва капа, подкршена. Още етен. Гледаме дека е още етено, доста. Скинато, смачкано. Ко смачкано, ко стиснато, ако... Да, да, оштетена да. Капа. Да. Гледаме дека, не личи ко што тоа капа. Што ни се дешава? Неискуство. Он е првиот удар, прва капа, вадиме толку вардар. Вадиме прва капа и... Неискуство, што ни се дешава од неискуството? Они ни ги спакувале 100 капи во еден картон. И 5 картона. И пуста, тие сите капи... Сами со себе се смачкали. Така се гужвале внатре. Удирала стреја во пара. Стреја во пара. Тоа што Кинезот штеди на... За да не стават...
не сте посебни по 25. Нема прегради, нема прегради, зашто реално претходно преко италијанците ни стига 25 капи у кутија. И тоа беше многу профитни, не знаеме за каков проблем. Ние не знаевме дека тоа ние треба да го кажеме, дека треба по 25 да ни стават у кутија, од каде да знаеш? Сеќаваш, јас се викам, тоа си следува. Па не пури 5 капи крш. Да е уште еден, ова беше полен бет од првиот, затоа да, што е страшно зашто се служа многу поише пари, многу поише капи, порачам да, 1600 капи. Добро, ние валјда све оштетно, процентуално колку? 4-5 ги вадиме, хаос, ги пакуваме у коме, викаме, вози, брато. Вози, да не... вози, да не го дигнеме комбето у вас. Вози, гледаме кон фанија што се деша, разпакуваме. И колку искача на крај? 40%. 40%. Оштетни? Бројка негови си 300-400 капи бе оштетни. Да, 400 капи. Капи кои што не можеш да ги оправиш никако. И почиња да, повторно исто тоа. Помалце од пола ви останува. Да, да. Не, не. Па не останува некој сериозен. Не се ситуација. Не може тешење, тога бевме сериозен пез за тоа што... Тоа готово. Си викаме што ќе правиме? Ну, капи беа, 400 капи беа за нас тоа. Што ќе правиме? 400 капи се ги бориме, сеќаш ние тоа ни беше нас профитот да го направиме за да земеме нови. Буквално. Апла, профитот го гори. Нас ни го гори тоа све врати. Почни истиот процес, обестување со кинезите, сликање, кинезоти вика. Пак истото и ни викаат. Враќање. О, што зборите вика? Што се десило од нас? Што се десило? А, вика, извинете, 10%. Прва се случува ова. Сте на нараш имате 10%. Нешто ќе им ги вратиме. Сега ќе видиш. Не бе многу изгачани. Не бе ги враќаме, ке ги тужиме, ке пишеме на ова, ке пишеме на тоа. Сега ќе видиш што ќе им направиме, што ќе им направиме, што ќе им направиш. Копровен како ни извозеа. Чекај, копровен како ни извозеа. Нека пазат тебе сите и ако некој утре... Ова е многу клишно. Утре ако некој сака да направи нешто преку Алибаба или нека направи, немој никако да платите на страна, да ви речат банковен рачун и платете ни тука директно на фабрикава, никако. Платете го фито на Алибаба и идете само преку Алибаба. Само така можете да бидете заштитени, за да имате можност, затоа што примерокот е еден. Сега проблем си ми направил. Да, бе, 2000. Разбираш, затоа што самата платформа одговара само за себе и за сите продавачи кои се на неа. Да, и може да изгаси, може да исклучи од систем. Може да ти изгаси од систем. И плюс што е исто така многу битно, кинезите многу навлекуваат да комуницираш на WhatsApp, за да нема никакво покритие што сте збореле. Иначе има платформа на Алибаба, има чат кој што има може чат, да правиш цела комуникација. Ама таму не ќе збори. Не можам да зборам на Алибаба. На WhatsApp е боље. Сати ми дека и тоа е големо нешто, зашто на Алибаба се чита све и постои све и после тоа можеш да пратиш. Не ви да и они ја направија фората, абе, а зашто да ги платите, вика сите капи, вика најднаш на Алибаба, зашто не платите преден 30%? Преден 30% вика кај нас, вика директно у банка. На рачун кај нас, и вика после тоа, вика, ќе платите 70% на крај, ле, вика, ма вие поштени, свака им час, како, браво, ни споштува, много ни споштува, добри ни за кумите, ни се, добро, добро, не ги прави, дай, со кинезите, што правим, топ комуникација, бога, што е, не беш да беше, руши праќење со таа, ме разсвеќаш, беше, јако, фала ти за ова, не ти го забораваме, браво за сега чат ми се дешава. Тоа и не возат они на тој начин и после тоа. Вие следно ако им кажете 25 по 25, ја после почнувам да зборам со Алибаба, барам со Луци, ова ми се деси, Алибаба ме шиканира. Тоа што плаќањето не е преку Алибаба. Сум го скокнал плаќањето преку Алибаба, конверзацијата едно друго. Значи тоа никако, никако. Ти пак да не скокаш нас. Да, тоа е. Тоа е лекција. Што се дорама, што се деси со Дупкава? Претот беа 40%, сите беа што останува да спава за дружи. Да, имам магазин уште се чува не... или имаме. Мораш ти да ги уништиш. Ти е оштетените? Мора, брат. Да, да, се чувам. Не сме, ние сме дечки кои што да, не би ни дали. Не пушташ било што, нормално. Не, никако, нема шанси. Сакаме да направиме бренд кој што ќе видат свано добар и има топ квалитет. Не сега да пуштам нешто што нема квалитет. Де не сега како обидна се. Де не сега ги пуштаме капеве пред да спокојно кутија вртиме на 600 можни начини. Вака видеа, ајте видеа ова маце ми ова, значи сме и тоа сме пицајзи. Пуштање нешто што ќе нема терески шанси. Да, да. И нареден чекор, значи пак истите фабрики, ама и сега исклучиво преку Алибаба. Па гледај сега, сега за нареден чекор види сега, со истата фабрика за следна нарачка уште еден степ. Тоа е, продолжуваме со истата фабрика, затоа што ја увидоа грешката, ја сватија и они грешката. Ја признаа, што е најмаја грешката. Ме разбираш, што беше најбитно? Пари не даваме. Пари не даваме. Тоа е, брат, 10%. Секоја школа кошта, не сакаш, тоа е. Да, да. Нема. Нема издавање. Нема издавање. Нема, тоа е. Мисле, ама добро, ете, сфативме, сгрешиме наше. Научиме нешто прогубиме. Тоа е, брат, идеме ново ниво. Тој момент било многу скапо школа, од оваа перспектива е ефтино е школа. Не се нормално. Замислена за 10.000 капи. Мука вратот е... Тој му авето... Мука вратот, замислена за 10.000 капи, да ни бидат 10.000 уништени. Мука, 400 капи. 400 капи. Мора да го помнеш. Реално, и така е. И кога се размислиш, сериозно е така. 400 биле премногу.
Уштото беа 400 рада, Осте тоа, осте тоа, заборавме да го кажеме моментот, платјаме 10.000 долари со авион ги носиме, капите. Ај тоа плюс, секоја нарашка носиме со авион, затоа што не сме ние финансиски спремни за да може да порачаме сеа капите ни стигнат за 3 месеца. И ние сакаме садни за парите, ома ни стигнат капите, најбрзо што може. Платјаме 10 бона... Платјаме многу скапи авионски превоз, да. И денес сме оправени се уште тоа. Да, да, ама добро, имаме сега една друга солуција, ќе кажеме после како. И капитал штетени у магазин имаш и што преживеа 6% валја. Некој си дели 200 капилја, 200 капилја преживеа. Беа лейтинг. Беа. Умеѓу време... Тие си пласират. Тие ги пласираме. Е сега, тога со тие капи што правиме. Ангажираме најпрофесионални фотографи, Ани Дими. Поздрави. Со вие што стигна? Да, со идеме на скроз друго ниво. Идеме сега уште левел погоре. Тоа е работата така една што никад не сме задоволни. Ако, така треба. Тоа е тоа у ствари што ќе те кревам, сеѓаш шо... Да, и пак сега рачуне, не бе брат, не е ова добро сликање ово. Дај да видиме кои се најпрофесионални. Најпрофесионални наоѓаме, се јавуваме. Толку и толку, тогаш и тогаш ангажираме професионални модели. Така усари почињаме да речеме некој попрофесионален. Да претходно сликаме луѓе што знаеме, другари, другари, другарка, ова, онда ме сеѓаш ама тој се сами да го земале. Се сами да него збориме за луѓе кои што немаат искуство во тој свет и наш кога сликаш човек што не се сликал. Скрчене, да, да скрчене, гримаси, срами да погледне во камера, се срами да се опушти, да се овали. Манекени. Земање манекени, професионални, тоа, своја професија и правење, сварно фотошутинг, да боли глава. Значи, еден левел топ, што нас не задоволува, да не задоволи нас тој левел, тоа мора да е нешто добро. И го правиме тој момент, правиме, не знам дали сменивме уште нешто тогаш во сајтот или не сменивме. Тогаш малку. Менјавме, некој си предан на страна, менјавме некои слики, малку нешто го појачуваме сето да биде постабилен. Немаше некои страшни промени, тоа имаше некои промени, имаше. И тогаш уште не сме почнати со целосниот маркетинг кој сеа што го водиме, у тој фазон, зашоа имаше неколку чекори пред тоа што може да ги кажеме. Тогаш моментално правиме дигитал маркетинг, значи правиме само Instagram, Facebook контент. И правиме позадински буст на тие кампањи. Значи се пуштаат дали тоа е маркетингот. Дали ова, тоа е моментално social media boosting. Social media boosting, ама не со boost now, туку со позадинско бустање. Значи преку бизнес менеджер, значи. Да. Бустање, да, со бустање дали ни имаме потреба, трафик дали имаме потреба. Одредување кампањи, вакви филтри, параметри, да, бе. Да. Малце на, ама тоа веќе ја го имам веќе искуството од 2018 ја тоа, разбираш, тука веќе знаеме што правиме. Да, знаеме што правиме, немавме никаков проблем. Тоа, ама од маркетинг ни беше тоа, не знам, не ми текнува дали имавме. На почетокот немаме тоа, не. На почетокот ни беше тоа од маркетинг, да. И поминува тоа причата една друга и доаѓаме повторно до една клучен момент во животот. Сфери што ќе правиме? Дали уште ја работам со екомерцов? Со екомерцов со Алативе, а Кико уште во комерција. Во продажба уште. Значи day job-от си седи. Да. Брато, part-time хоби на стан. Зашто братот ми јуре не земаме скршен ден на. Тоа наискрено, наискрено, не 50 евра лучек немаме, брато. Ништо, само се револужува, револужува. Така се. Значи све што е земено, се е револужено. Ништо, значи ни еден бенефит, ни еден. Само ние го градиме брендот ради наш хајп и задоволство наше и ој. Целиме кон тоа што го замислиме. Да, целиме тоа дека утре ден ќе бидеме низ цел свет и тоа е тоа. Сеѓаш? Да. И... Ама тогаш е моментот која размислувате дали? Не, размислуваме што до моментот. Размислуваме дали ќе продолжиме со сет джоб или... Така тоа. Мора се одлучиме да направиме пресет. Не може да ми тоа и тоа. Затоа што... Кој праве, немаме ни канцеларији. Немаме каде капчиња доаја да проба капче, ми се јавува брата да пробам капче. Ако бе брата проба, идам од гепекот. Го отварам гепекот, так капчето, види се бе, каде се видам, еве на тука, на таклово види се на мене. Многу луѓе има го што не ви кажа, жити се да дојдам сам да ја пробам. Да. Знам дека не функционира со... Не сега секој да му стигне па да види. Ама и види, си има мал милион такви луѓе. Веја малце комплицирана глава има. А, добро, да. И тоа добро е што нашиот производ е се попушта во онсайт сфера. Подесување. Иначе, што излегао е новиот позади тоа ластикот, ако не го подиш бродот, еба е. Не, добро, да. Веја сега има стандарди понатака. Тоа можеш ти, ако си го фатиш еднаш кој број носиш, и ако тој ја произведо капато стандард... Сеја на New Era може, Не, гледай, тоа треба да биде у стандард. Ама... Абе, ако се пати ги пати... Зашто имам една Chicago Bulls купена New Era, M, и ме стега. Да, бе, да е па тоа. И не ја носет. Тој бренд, невимот му е тој. Не седеш што е. Сеја New Era, знам дека ми ел. А ова е добро, кој што има позади. Да, бе, попуштање.
И при чекор ние зјаме дуќанче кај нас умал, тоа кај него до зграда, кај што врастаме цел живот тука се дружиме. Тоа се збора. Чувате да давате отказ од ова, се уште не. Се уште не усвари. Чуваме да прво поштеме да земе, да ставаме се посериозни, барем уште има баја давница. Има не проблемица, него канцеларија од кај што ќе работи он, ја се уште продолжувам на сеора работа. Мислам тоа, ти кај физички да дојде. Али може некако некој да сака некој запне да не види, го носам пред кола, ме разбираш. Јасно. Ај другиот мова беше онај маски он. Он работи прто седам под седам дома од дома работа. Да, само мрна маса, излезам. Знаеш дома те трпа жена, дете, знаеш, не си никако на работа, дома си. Дај ова, дај она, не си концентриран. Денес имам работа, си влезам и да правам тоа што треба, правам 8 сати денеска. Луста, со станоци, одржување, контакти, многу е посериозно да ги донесеш во твојот на вардар да дојде. Разбираш, тоа е во канцеларија. Или ќе се симнам доле, врата, чекај ме кај школата. Сега чекај ме тука, смееш се со капчето. Да, најмоја стаква. Да. И збориме за местенцево што го спомнавме, што го спомнавме. Тај местенцето. Не знам колку време ја од таму поминувам кога трчам тренинг. Гледаме од прозорот дека поминува. Ја го имам забележано, ама сега првпат си поврзав дека уствари нивното дуќанче црно, братот. Да бе, немаме нешто многу нешто братот. Ново ли си че си ова? Ново ли си че братот? Стале, нека ме мука ја. А бе, поминувам до стакла, ме гледале додека трчам. Не, гледаме братот, гледаме два-три пати. Сакаш да братот. Да, ама внатре, како изме сме, в полија сме. Да, ништо, од надвор ништо не се гледа. Кроз црно. Кроз црно. Да, а да. Тек се аз си поврзав, као, да бе стоја, да. Кај биле, много го, кул. Се кревам и тоа ни носи еден, нака луѓе, по-сериозност, по-сериозност. Да, ја човек влага и како сте острили, и, кога, добро. Зимање онака црвени фотели, две концепт прајање внатре, нашите апликации. Еш ако тату студио, така изгледаш. Да, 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 много мешат с тату студио. Ем канцеларија, ем салонч. Канцеларија, брато, да. Тој ќе сака дојде да купиш, не знае, иначе. И мини магазин че си направим, си ја заградих меден дел. Извадиме максат, да може да ги наредиме. 25 квадрати. Да, 25 квадрати. Изреновираме од темел од 0. И утре дизајнјо ја прајдените дома горе. Реално, више доводме до година, година и пол, кажа што му се тупнеш цел време тома. Са јас дали сме премногу близко, ама лупај му седиш до 2 до 3 секоја вечер. 2 до 3 брат, секоја вечер до 2 до 3 седење пред компјутер и какара кикири. Викање галами, ме разбираш. Немаше никој проблем, зашто мислеше дека милионер ќе станеме. Сега веќе проблем. Мислеше дека веќе сме Nike. Така ме продаваме, најдеш што проблем. Иначе задњо пропагаме. Мислеше дека ќе биде. Кога нешто да даде. И брат, изрикаме, знаеш. Да, тоа е уште најако. Не се давам. И што се беше овој го правиме канцеларија, почнеме со канцеларија, стануваме се посериозно, многу ја дознава дека имаме више почнуваат да не се уваат, да си доаѓа тука. Знаеш, човек на човек му кажа, ја си бев таму, се земам фотиди, или па ќе се јавиа, ќе ти пуштам еден човек. Више створивме, знаеш, луѓе на кој имаш бренд, те гледаат кога си им, ако ми се свија, ако најмле другар. Значи, више сме со телефони со вртење со луѓе, кој што вчера не сме знали дека постојат. Значи, веќе сме на... Купиле 3-4 капчиња. Да, братот, кај си, да, таму сте, ке дојде, борче таму е, значи... Така, тоа често и да пробуваат таму и да зимаат, баш кај македонче му се брза увек. Братот сака у 5 до 12, сега да ја може да ја знам капата у парке, отидам да зиш таму капче. Да. Дори братот, тоа е тоа. Баше така, верувате, баше така. Освен во феншопот Вардар и ваму кај вас, на друго место у Македонија, у Дукјан не може да купам. Само не, само не. Нема, ќе имаме цели некои, имаме што ќе правиме, кога ќе правиме, ама... Ај, ќе дојдеме, да, ќе дојдеме и до тој момент и сега, што се дешава, го правиме ова све. Правиме добар хајп, правиме добри све слики, контенти, канцеларии, све што треба онака на еден next level и тогаш се дорешаваме ствари што ќе правиме. Дали ќе идеме со ова? Дали ќе работиме како што треба? А тука за дали ќе давате откази? Дали ќе имаме муабет? Дали не беше само дека дам откази, туку и реално причата беше дека ни треба. И не постигавме, и не постигавме, братот. Не треба, не постигавме, а реално ни требаше маса финансиски буза да го дигнеме пак на левел повеќе. Така, така. Достаева беше го видовме како се направиме добри капи, не сака, не носат. Таде ми мата левел повеќе, нема стапка. За што конкретно се би било? Поголеми количини, контентот, рекламите, ширење на портфолио, пробивање на нова држава. Значи се сакате да ридеме нова држава. Количини, нова држава, сакавме да влеземе. Маркетинг на многу појако на лево. Се по тема она, малку по имејл маркетинг воведување. Што е многу добро, ќе збориме после тоа за тоа. Mm. Да, имејл маркетинг воведување
и сите мрежи опфатување, значи Pinterest и TikTok, и TikTok, он, значи се, да, се што си постои, се што си постои, се што може. Е сега, покрај тоа сите тој левелот маркетинг, градење SEO за сајтот, добро. За сајтот. Али градење, да, сакаме да го изградиме на различен начин, сакаме да го изградиме за секоја држава со посебни линкови, со посебни постои, со. Имаме више идеја, знаеме што правиме, идеја, имаме добар производ. Има, види, ние направивме бизнис план од 20 страни. Да, ништо не беше бос. Не беше бос, бос од тоа, знаевме што сакаме да постигнеме ние и кои можности ги имаме. Знаеме да, кој да, степ, да, да, кој е следен степ. Следен степ го приложивме тој степ и баравме инвеститор. А, кој ќе сака, да. Со филмови мега тешко да ги. Види, мислам баравме, не дека баравме, идевме по улици, не. Имавме идеја. Имавме идеја, можеме, ова можеме ние да го понудиме како бизнис план, што планираме во иднина да го направиме. Ако да случајно у лифт Илон Маск да имаш да му лупнеш папка у раку, немаше ширење така, молам кажи дека така, парање онака јавно. Маското полека тивко, ке се видиме, овој може, овој не може, така. Да, и тогаш настапува братот наш Стојан Честилов, доаѓа у канцеларија, гледа што имаме у идеја, што имаме у план, што имаме у визија да го направиме, и братот вика, остајте ме 2-3 дена да размислам. Оставаме 2-3 дена размисли, братот влага со нас во причата комплетно. Така да, третиот партнер. Да, така да третиот човек у... Да, да, да. Третиот брат. Да, да. Третиот брат. Да, третиот брат. Да, да, да. Некој човек што ни помогна во момент кој што ни требаше еден буст за да направиме ова свешо. Многу начин, не само финансиски збори, не врзување со луѓе. Кога конекција да не гаш ново побит. Конекција, камерите, пари, пари, банка ќе ви ги даје. Да, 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 тоа само ќе кажам. Кога камата ќе вакне, а парите се ти ќе ги земеш, ќе ги даеш. Значи, он ни беше човек кој што не сакаме да го тортурираме, да го замараме со сите овие работи. Ја и Кико сме тие што ги работиме секојдневно тие работи и што го правиме тоа све. Он ни е тука кога ни треба линк за некоја ствар, не знам. И друго е он кој ќе се јави. Друго е он кој ќе се јави, нормално, брато. Кој сме ја екипа. Јас сум дел од брендот. Нормално, нормално. И добро, браче, буп состан, папке, да, момците чао. Веќе се збори, веќе се збори таа скопива. Така, да, сега се добива нов буст, каде што... Да, да, да. Тука се наредно и... На листава набраја и влагање у друга држава. Епа да, сеја ќе ти чекај, сеја поред, степ бај степ. А наше најако, што се ми размисловме дали да се спремиме за ова. Искрено, немавме ни еден момент да се спремиме за ова, затоа што викаме, што се спремаме кога ние живееме се за подкастов ли? Да, живееме се, седевме, вака да време. Што ќе збориме, брат, што ќе збориме, знаеш, викаме, што ќе збориме, живееме. Така е. Кажи на телефон, дигитален друга држава, готово, не ми знаеш. И фала, и фала што така доаѓате, оти ние тоа го сакаме, тоа го сакаме. Што ќе ми доеш, сега ќе ми читаш концепта, бате, батали. Това ќе живееме, та го збориме. Добро, зашо обично ја така функционирам? Со бизнес план сакам да има, сакам дати бази, сакам ово, тоа ме фатилија. Аналитики, тоа ми е мене јакото, тоа ме вози. Ей, чекай, извини, дрс ме кај банда аваш. Добро. Да си се захвалиме ние на Пантелеон ГС. Мора, мора, оти бандава станува неизбежен дел и од нашево дејство. Слушаш тоа ле? И така да фален за спонзорството. Поздрави од нас, да, да, да. Продужат. Да, да, имаме едно убаво поклонче од член од вашето друштво, фала големо. Сме ке поклони, може да се пациме и ние моментално. Опа! Право време! Братот, ова е твојата, ова поглавија ќе се вика поклони. Ова е братот, така да видат маци, како пак ова што правиме. Може одма реклама правиме? Може да правам? Како сагате, брано? Правиме. Не маш капа од ова, не знаеш како е. Една нато до меѓу време не кажа. Ева ти лајна реакција. Шериваме многу, завтера многу јаде лајна реакција. Го снимам се. Да, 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 да. Тргни го микрофонот, направи си unpacking, он не знае како се спакува. А, брат, ајде како сакаш го тоа. Како мислиш ти? Чекај бе, давам лайв коментар. Е тоа во меѓувреме не го спомнаме дека се замараме со све да изгледа. Кој ја само кутијава ќе ја чувам, нема врска. Не, не, ова се сите апликации, сите апликации. Не се сите, него по првите. Да, да. Тоа е таа. Значи кутијава е време, где ло. Тоа е таа. И ова е све смислено од нас, да не... Да. Да не ја за тоа сакам да ја прашам многу, ама ќе дојдеме... Да, слободно, слободно. Вие треба направите такво видео, бе, unpacking. Па, има многу имаме свари што треба. Не, епо, чу. Спозна на Дина. Пушти му го бус.
High friend for смеамова? Да, го не врата. Јава смислено. High friend. For better or worse, we ought to become best friends. From now on, you'll be sharing all your thoughts and secrets with me, but no worries, I'll be forever loyal to you. Be kind to me and treat me right. If you want us to last, please don't toss me around. I hope we'll build everlasting moments together, and being in your hands will bring no regrets to me. And one last thing, please pay attention to the combinations you wear. I need to look good too. You know, take care, братот, and enjoy. Fuck me, о, бой, куќа, ја уживот нам видено. Може си прочитам. По ро реакција не мо... Леле, човече, не ме је. Мудот, мудот, прати го. Прати го, мудот. Чекай, чекай, прати го, мудот. Мојот муд е фрики муд. Ова е нова, нова. И сега да си реак, шо носиш ти моментално таа? Ова е, немам видено кај никој. Нова, од мислам од последната колекција. Значи, топ ти стои, брате, можеш... Јој, ќе почнам на носа, ме! Носиш? Е, не носиш. Не. Брато, реално... Чеки се, уше е мајмлон, имаш целофанче тука на брато. Да, сме... Добро, не му се гледа од оваа страна. Све ново. А, бара, трябва се отлепо, ова се отлепо. И тоа, како се вика, етикетата... И тя после другото на трешно... Етикетата ќе ја носам уши. Етикетата ќе ја носам. На пресгиве да ќе носиш, са. Така, има ли така што? Да, бе. Ека нас нема. И QR кодче... Америка има. QR кодче, брендинг натре, цело... Too weird to be ignored. Па тоа е тоа, бе. Тоа се носи, бе. Сега капа имаме автентични пораки. Течки, фала најмногу, а осекам не сме ни до пола прича. Па што? Не сме. Не си кире, имаме време, колку сакаш. Сакате на рекорда идете, 3,5 сата ви е рекордот. Топ ти стои, брата. Нема да решиме рекорди. Кеша ви е... Топ, брата, здраве да се носиш. Ау, фала, е. Ово, сега знам, жена ми ке ме каже, боја... Девој врата, девој антиреклама. Си се свигам, бе, чуе. Реално, само да знаеш дека ние сме момци кои што ќе дојде некој кај нас да проба капа, може да се јава други што знаат, но многу сме им направиле, брато, вадија капа. Вадија капа да не купуе. Оди, стварно? Да, зашто има скептичи. Значи, поштена реакција сега за мене. Брато, знаеш зашто? Затоа што... Мене ми е поентата, слушай кој е нашето мото, поентата не е да купиш капа да носиш. Ако те купиш капа да ти стои дома, не си ми направил мене ништо. Така е. Значи ја... Кој е? Брато, тебе ти стои одлично. Еве нека ти каже... Топ си бе бомба. Да, реално. Брато, нека ти каже, да ти е одлично, брато. Али сум воодушевен, воодушевен. Знаеш дека не знае ништо за анпакингот, за ништо си. Не реакцијата се. Јас се спремив, сајтот го отворив, сајтот беше. Ја веќе сум имал ваква реакција и тоа сала бе, бро. Да. Тоа спориш бе, не наш, чекай бе, мацо. Ле, че ова ќе остан да се гледа. Он уште нема видено ташната за капи. Еее, тоа да. Видов на продукт и видов на продукт. Сајтот го отвори се, мудовите категорите, аксесори, тоа све видов. Сајтот е world class, мислам нема. Сајтот е да, сајтот е next level од тој левел што го има. Сеја там, пред тој левел сме дојдени. Не сме дојдени, да. И сеја сте столе инвеститор, предлага се, решава да... Се захвалиме си, да. Да, тоа ти си знае, нема шо фалива си. Е, само тоа ва ке само малце пречи. Да, трни. Знае тоа дека сме благодарни, така да немаш многу да му се благодаруваме. Знае брато дека цениме што направил за нас, така да. Да. Вечно благодарни. И тоа е тоа, брато, ти сега што ни се дешава? Тука се одлучуваме даме отказ од работа, он завршува со тоа што работи, вика тоа не ме интересира више ваша работа, да е ова е животот. Да, се посветиме за тоа што сега ова, ако се посветиме ова, твое сакаш што се посветиме ова е next level сега ова што го правиме, секојдневно имаме обврски, секојдневни обврски и покрај секојдневни обврски и обврски кои што ни се за иднина и за планови. Абе и го имаш онај глуп филинг на све дори имам друга работа, знам дека не можам 100% да се дадам на ова. Колку сакаш ти хасл прави до 2 сата бајле, фул тајм не си. Не само тоа, него поинтата е што сме доста тебелни 20-те. Јас ше работев, работава, не ја запоставив се. Уште работа, зашто не може да губам обра сега, зашто што да дадам. И са си ти ваму и таму и реално истоштуваш от тоа. Физички нема, психички да, реално. Значи, влага третиот брат и одлука да дадете отказ, оли се на ово. Одма даваме откази и шо применуваме сега? Сега применуваме, вадиме нови... 10 модели? 10 модели. 8 модели. Да. 8 модели у меѓу време, кога Стојанче влага, кога Столе влага со тука мора да поздравим уште една. Нашата идеја уже на почетокот, уште најна почетокот, тебе речем, ајде, моја,
небитно, беше да направиме колаборација со некој тату артист. Јас сега сум сега се татувирам, има федна тетоважа, сага поиш и мукам мото, реално, у тој свет сме ние, капе весе у тој свет. Не може да правиме са колаборација со... Таков дизайн, да. Да, разбираш, тоа е тоа. Тоа е со готвени јадења. Тоа е мудо, тоа е мудо. И од секогаш ми била, од секогаш, ова му кажа, може мисли дека сум правил филм, од секогаш ми беше реално Гора Мичич. Да. Радно, знаете, ти го знаеш вата си. Така да, им чита ту студио, Гора Мичич, имаш од сам почетам, меѓутоа знаеме, дека не се стига така лесно и дека са ти си почнеш. Не, у меѓу време. Не. Јас се тетовирам, прво тетоважа ми е направено во МЧ тату студио, кај со сема друг дечко. А, ја ми се фонте тетовира и брче за сега веќе да, сега веќе да, сега веќе да. Иначе на почеток не, не се ни знаеме, не што знаеш? А ми купуваше капи. Капи ми купуваше, е тоа е да, тоа го забореше што капче се купува, нема појма кој ста. Ќе се купува капче за него, си купува капчиња зимски за дека у меѓу време ми зимски капи ние, он си купува капи зимски за детето и он више знае дека постои мене, знае кој сме. Вака Столе знаеме дека Столе се знае со Гора Мичич и му кажа ми дева дека од сам почеток не имаше идејата да направиме со тату артист Столе вика, ние ни два му врти на лице место. Му кажа брат, се видиме вечер, Рустикана сакам, идеме Рустикана се гледаме, се ноеме и кажа ми идејата братот вика. Тоа е тоа, правиме. Од утре почнам да цртам. Аха, тоа е колаборацијата. Сега веќе он црта. Ова е една. Направиме две капи, ова е едната капа каде што пачот и цела позадина ја прави Гора Мичич. Од една страна е негово лого, од друга страна е наше лого. Значи ова е, покрај река Вардар, ова е колаборација на МЦ. Друго ниво за тоа што човекот со кој се прави колаборација директно учествува во создавање на капата. Е, тоа е сега веќе и... уникатно у цел свет. Так, много уникатно. Така, тоа веќе кој да, сака уникатно, компетитор да има, да, да, нема тату артист што ви црта. Нема, нема. Значи тоа е крај. Да, да, да. Крај. Тоа да, ја да, тука да, братот Горан и реално Мишичот е у секое поле однака сакаме. Луѓе на луѓе, не прифаќа кога се знаеме цел живот. Не споштува, не, не, не. Да. У секој поглед капа доле. Дефинитивно му се свиди тоа што го правиме и тоа има удел за да некој те почитува и те сака, ама... Вкусот му е тој. Дефинитивно, али реално се даде 100% кода е негов целиот бренд. Кода е негов и кога вакво и така да е благодарност и вајда до до ќе завршиме со благодарност. Али реално, реално е така што. Реално не можеме да го скокнеме братот затоа што е брат. Дека само се бустваме ние, сви сме заслужени. Не, тоа ние братот, ние сме направиле. Чекај колку што. Има тоа, има донесе. Затоа екипа да што се имате, таа гледаш кај сте се нашле во Руште. Да. Дефинитивно тоа. Нема бегање, човече. Е, и тука сега се дешава, значи правиме 8 модели наши и правиме 2 со Мичич. Так. Така, тоа е, ова е целиот буст, каде што смислуваме дека изваваме во друга држава, односно во Србија, ваваме во Србија, пробиваме пазар во Србија. В ствари, тоа ни беше нас, она поинтот каде што продавахме ние брато, дека изваваме во друга држава, не дека го продаваме за Македонија, само на продаваме. Да, Македонија, ке влезе реално, у тој дел малце, да, како се прави? Да, не, да, дефинитивно, значи да, на Столе, кога му представиме, директно за Столе влезе, му кажеме дека идејата е со пари од ваваме во Србија. Да, да, да. Те не ги даш направи нешто 20 капи и си продаваме во Македонија. Да, тоа што сакаме, но одма. Одма, Столе прв ден кога прифаќа ние за 2 недели идеме у Србија и почнеме да идеме по магазини ние директно, не да комуницираме телефон, него директно ваваме у магазини кои што ни одговараат нас, односно за што точно, како брат, сега? Вака се, гледај, што е моментот? Ај вака, се ќе ги наброиме вака неколку поинти, па после може да се навратиме на сите, да не се погубиме. Едниот момент е правиме 8 капи со така, овај, 2 со овој. Еден момент у буст сакаме да отвориме нова држава, тоа е Србија. Еден момент сакаме да направиме да имейл маркетинг, еден момент да направиме SEO добро, а за да направиме SEO добро ни треба мултисайт кој што мора да биде кастом, PHP, да, нема више темплейти, нема веќе да, нема веќе темплейти, ни треба еден кастом сет кој што ќе има каде што направиме мултисайт и се пад треба да го продавам братот Фиц, ама реално стварно направиа страшен сайт. Кај што ќе направиме сайт кој што е мултисайт и уствари секоја држава посебно ќе ја контролираме со потребен сайт. Избориме сайт на пожелица. Знаеш онако гледаш .com /mk/rs/ova. Е сега секој тој сайт да има позиција на посебни пеймент процесори, посебни производи можам да натре државата како што на државата која што е search engine per region. Така е, така е, така е. Производи да нема да се производи негде може ќе го има мој производ у Македонија, ќе го немам во Србија, ме разбираш, може би ќе што многу работа, просто многу работа. Тоа не е едно ниво next level, тоа е 7. Овие се негде клучните.
Овие се кучните отвара уште 8. Стануваме сериозна фирма. Да. Овие се кучните 5 и сега ако так почнеме од првиот, еве да речеме со влез во Србија, што ни беше планот. Ај, моделиве веќе имам искуство, ги знаеме, ги правиме и веќе тука нема што да дискутираме. Продуктот е тоа. Тоа е тоа, продуктот е. Тој го знаеме што правиме. Го знаеме правецот. Да, го знаеме правецот и веќе не лутаме у тоа. И сега доаѓа моментот Србија. Србија, што треба да правиме? Бараме fulfillment центри се викаат тие. Секој што сака, да, секој што сака да излезе надвор од држава, не може да шипуваш од тука да ти само тука да пратиш. Што ќе пратиш преку пошта наша? Да, да. Не разбираш кај ќе пратиш? Стигне и па и осте тоа. Идеме еднаш када пратиме на пратка во Србија, бе, ова е од надвор од димензијата, што е ова внатре, е ова не може вака го залепите. И да до една, еве ве дадете една картонче тука, да, картонче да стави во картончето, ме разбираш, такво нешто го пратија, значи нема опција да продаваш така. Што е опцијата? Бараш таков центар. На истиот момент бараш ресерч, колку центри постојат? 3. Утрите центри закажавме со станоци. Едни од 10, еден од 12, еден од 2. У трите центри да се појавиме и да видиме што нудат и како нудат и кои се опциите за тоа. Ние да го изгледаме тоа. Како изгледаме тоа. Седеш, ние правиме тоа. Друго ти, еве, не знам кој бренд, еве, кај нас, не знам дали има некој што работи на овој начин, па да сме се советувале, да сме се јавиле, па да прашаме. От кај дознавте вие? Нема, братот, срч, братот, знаеш дека е моето... How to enter market foreign country, fulfillment center. Едноставно, како ова, она, доаѓаш, степен стапуваш луѓе, контактите, так, зборите, и доаѓаме до момент. Ти викам, закажуваме 3 состаноци, се појаваме на прв состанок во еден fulfillment центар. Сега, ајде, нема потреба и кажуваме. Да, бе, нема. Да, да. И се појаваме во тој, прв, втор, трет. Се појаваме во првиот работи со поголеми пратки, и тоа има исто разлика. Со какви пратки работиш? Некој работи со поголеми пратки, со поголеми магазини. Ама па има полоши комбиња и постари комбиња. Некој работи со помали пратки, поефективен, побрз, подигитално. Ние баравме нешто, баравме центар кој ќе има дигитални онакви вештини фул, автоматизација целосна, тоа баравме ние. Не сакам ја тука ја да се замарам за тој центар. Сакам така, тој центар да си работи сам за себе таму. Разбираш, не е битно колку ќе кошта тоа. Сфари за само маса, сфари за оние кои што не знаат fulfillment центар е центар каде што збориме за просто ќе раскажам. Збориме за огромен магазин кој што се работува со милиарда фирми. Да. За оние кои што не знаат, и у тие фирми имаш неколку фирми како наша се што продава преку нив. Односно, они робата ја складираат, она што го прави ниво Македонија. Они робата ја складираат, примаат ја нарачки, ја чуваат робата, примаат нарачки, ги пакуваат и нарачки секој ден ги испраќаат до прашувачот. Да. Тоа е, значи, целосно, тоа е истиот така, процес што го правиме ние сами тука. Они го работат за нас, може би 100 фирми. Така. На сайт ви се прави ордер, и тој ордер се појавува и кај нив, и на нив тинг ордер, тој продукт шип. Има платформа на која што ние секој ќе ги несуваме, нарачки да нив им стиги, они се бајат да си го прават. Моментално што не сме направени, има опција да се поврземе автоматизација да го направиме тоа, ама чекавме моментот да го средиме овие сите други ствари, па да го средиме и таа автоматизација, да не ги внесуваме сами. Иначе директно има опција, ќе се поврзеш директно и едноставно директно ќе стига све и автоматизирано. Ние не знаеме која нарачка кога стига, како стига и зашто стига. Ти седиш дома и гледаш на крај на месец дека си продал можеби 50-30, небитно колку. Да, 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 да. Едноставно само гледаш статистиката, ја гледаш, ни се замараш ти со тоа ни ништо, не се што е убавината во тоа усвари. Тоа да го има тука. Ви ги спремате како се пакува. Ние све, а не или спакува ни. Чекај, сега доаѓа тој момент. Вакви да тука. Ама чекај, доаѓа тој момент. Како се у fulfillment центар ти во Србија? Океј, го најдовме ние тој центар. Ние го најдовме тој центар, ама сега доаѓа следниот степен. Не може со македонска фирма да напре договор. Е се мора да отвориме српска фирма. Да. Мора што реално и го знаеме. Знаеме да, дека мора да имаме да, таму да, се што имаме. Али окей, фирма, али беше да отвориш фирма таму, државјанство нешто. Е сега ние што идеме, сега влагаме у нов проблем. Сега треба да отвориме фирма таму. Окей, ние ноѓаме fulfillment центар, све окей, топе, автоматизација, дигитализација и све останато, ама сега треба да отвориме фирма и сега се соочуваме со нова работа. Сеќаш? Па сега ајде пак нови контакти. И можеш како странец? Барање, да, да, можеш, можеш. На почетокот не знаевме, лутавме, ама на почетокот баравме Белград, Белград, едно друго, да. Едовме еден дечко од Врање. Реално Врање е најбоља комбинација за секој што сака да го направи. Напри, затоа што може да се тркне до Белград, може ќе треба да имаш да имаш документи, донесеш ова, она, јазда у Србија е све автоматизирано, што е многу јако, братот. Нема таму УИП, муја поднеси документите ваму, све електронски. Нема фактури таму, да ти нема фактури, да пишеш, ти ја донесам. Печатот, ајде таму. Електронски, електронски имаме, братот, све електронски. Нема повреди таму листови, трупаш папки.
колку има убаво тоа? Нема, многу има убаво. И ноѓаме човек кој што ама не ни треба сега само сметководител, ни треба и адвокат да создаде фирма некој таму, разбираш. Истиот процес е кој Македонија. Истиот процес кој Македонија. Истиот процес. Па ја може. И чекате мала пауза. Значи фирма у Србија, адвокатот, таму се станар. Наве да. Да, фирма Србија, адвокатот, македонски филмица што се прави тука, се прави таму. Да, истото што треба, кои се потребите, кои се потребите на оваа фирма тука, истите се потреби таму, само таму имаш уште еден проблем, а тој проблем е која адреса ти ја е тоа е која адреса ќе е. Се има таква опција, тоа се купува виртуелна адреса. Како VPN-че. Како VPN-че, имаш да купиш виртуелна адреса, ама не е само да купиш ти виртуелна адреса. Туку треба да купиш виртуелна адреса која што може да прима реални документи. Тоа е проблемот, што може тебе некоја да управи или ова да ти цифрирати адреса која што постои. Адреса која што постои мора брат. Е се има у Србија фирми кои што нудат, отворил една канцелариичка и он има една жена со шалтер и он сите фирми ги прави на истите ова и жената со шалтер на шалтер има прием до 4 сати од кој да и дојдеш и напред документација. Тоа фирми на таа адреса, ама ништо чудно, ништо чудно. Не отидовме ни на таа варијанта затоа што ние сметководителот ни понуди негова адреса, место да плаќаме таа виртуелна. Ја дадовме кај него, ме разбираш. Сметковител од Србија. Сметковител од Србија. Таа фирма. Да, за наша фирма, за после. Се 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 по две. Да, се се по две. Се две фирми. Ај, па све брат, тоа тоа е. Роскошно пазар. Тоа е отварање нов пазар, нов бизнис, тоа е грос. Леле, стварно. Власи и брат на нула, да. И сега моментот се не маркетинг нов, ново пласирање. Да, се се. Све комплетно се. Почнеш од нула таму кога ќе почнеме од нула тука кога почнеме кај него со. Тоа е многу битно што почнавме ние сега. Ама сега ги знаат финтите, малце. Не, ги знаеме финтите, ама од друга страна и пак е тешко на почетокот. Но важно, нов пазар. Ние мислевме, знаеш, дека ние сега сваме у Србија, само нас не чека. Да, само ние сме фале. Може би е полесно, може би е пута 20 маркет е тоа. Нема збор, али може би е полесно од Србија у Македонија, али да, за Македонија у Србија. Не е така лесно, не е така едноставно, прашно и тешко. Еве сите овие работи мораш дали ќе те прифатат. Е, среќа. Пак ние истото што го имаме среќа топ на почетокот, добро е функционираме, не продаваме задоволително кој што треба да бидеме. Ама добар правец. Ама продава добар правец. Но, хронолошки кај сме ова, кога е? Ова е сега Србија. Ова е брато влагањето на столе. Влагањето на столе. Ама кога е ова година? Пред година дена. Пред година дена сме. Лани се дешава. Лани летото. Лани, да, да. Ова лани, лани летото со Србија. Добро, добро. Процес. И ми отиде паметот сега. Србија не иде баш продажба многу. Кој што сакате, да, ама се прави. Да. Почнуваме Србија, стабилизираме све, отвараме фирма, го решаваме тоа правно све, се видат сакам паком со пријавен човек, јас сум пријавен таму, си теча придонес се таму, значи да бидеме легитимни и таму, нема така црна ова, она, него. Се фаќаме со фирма, ни се свиѓа многу, збориме за реално страшен магазин. Е, сега многу јак момент, што има, кога влагаме у Србија, сега отвараме фирми, правиме све, е сега треба робата да ја однесеме таму. А како? Треба физички ви од Македонија до Србија. Експорт. Ама остаје тоа. Остаје тоа. Импорт, експорт. Остаје експорт. Правиме реекспорт. Значи, реекспорт што е? Реекспорт, брат, влагаме у процеси кои што ни сами не знаевме како да ги тераме, али ги учевме сите овие процеси. Добре, реекспорт, што сте продужили? Што е реекспорт? Реекспорт е, порачуваме една цела нарачка од Кина, стига на царина во Македонија, се појавуваме ние на Царинова Македонија со присуство на Цариник. Работиме 10 сати, ја делиме физички робата. Сега би пред него делиме физички. И оваа роба ја цариниме во Македонија, а оваа роба иде реекспорт и се царини во Србија. Значи тоа е еден... Вас у Царина ќе ве бара да ве работат. Прото тоа го правиме буквално од сабалето од 9 до 4-5 на плане, затоа што Царин стои од тебе и отвараш секоја кутија, броиш капи, делиш овие за таму. И не смее да има, не смее да има ова, па не смее вишак, па не смее вака, па не смее така, па ово, па регулирај, па прави. И добро, окей, дојдеме моментот. Тебе една капа. Нема, тоа. Затоа што знаеш што е проблемот? Проблемот е што ти стига Царина во Петровец, како да го кажам, не знам, во на аеродром стига, таму ти стига. Да, бе, таму си, да. Аеродром е у ствари авионски и на аеродром стига царината и таму се е на повисок левел. Све со камери, све со, нема таму камери, да и со. Бе, таму работи се се. Сеѓа, добро, ако каргото се веда, македонското е тоа, нема спорша, ама тука нема таква опција. Е сега, остае тоа што правиме реекспорт.
Са реекспорт, треба да договорим и транспорт до таму, сеќаваш. А транспортот до таму што ќе го договориме, треба да го договориме шоферот да преспи една вечер да има печати со него да ја помине таа роба на Царина. Царина па да ги однесе во магазин. Па да ги однесе во магазинот каде што треба да ги однесем, сеќаваш. Треба во да центарот. Reliable шофер. Да, па добро, да. Па тоа, да. Тоа е си кошташ за од да го направиш тоа, така. Си плаќаш само за тебе. Чекор си кошта, секој чекор си кошта, сеќаваш. И што мисла така е тоа нарачат кине и продај канти? Не, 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 тоа е баш тука така. Бебе го што го збори какви инвестиции, какви ово, какви тоа, ние денар немаме потрошувани. Ова апак ви е кој на почеток кој кажа ќе се измотивираат луѓе и накрај кај не, не, прајте го вие, прајте го вие, друг ова не го прај. Моабитот беше овде, ќе седнеме да кажеме реалност. Седеш, да кажеме реалност, да кажеме што е стварно реално и како се изведува тоа. Тоа беше причата пред да седнеме нови пот. И моментот, окей, ноѓате шофер ги. Ноѓаме шофер, све едно друго се ставаат таму капите и веќе вие ние со тоа веќе со Србија не се замараме. Сега следен чекор што го зборевме онај моментот на Србија на почетокот тешко едно друго, добра ствар е кај нас што ние дата бази водиме од сам почеток, значи за секој купувач, не дека го следиме ние купувачот ау за секој. Каде мејл информации? Не само мејл, не само мејлови вратот, све. Што земал, како земал, како сакал, каде го подигнал, во канцеларија или во офис или го поплатил на која платформа го порачал? На која платформа го порачал? На што направил, значи за секој купувач имаме статистика комплетна, значи за се. И нема некој е порачав ја 20 капи. Значи да кажам тај има луѓе што ни пишуваат, значи далеку може попуст имам прашано 10 капшиња. Ја му бадам со дати 12 10 една капа. Комплетна кај што нема шанса. 13 седми втора капа, брато, ти имаш две капчиња. Ако стенеме до 10. Нема, да, и капа нема. Има. Има тоа, мора да го има. И сега, што беше моментот на оваа датабаза што е спомена тука за Србија, е моментот што кога почнавме викаме, ај брата, ово многу даваме пари, инвестираме во маркетингов, а ово... Страшно. Ај викаме да се навратиме назад у Македонија, кога сме почнале. Отвори да имаме статистиката, како сме били у Македонија. А првата во недел... период. Македонија, во да, е, не дели, во првите месец два, брат. Првите месец два, дај да видиме што сме. Зато што од оваа гледна точка се наши премени на почетокот во Македонија. Да, ние викаме, се како идеше. Си го заборел ти тој момент дека у Македонија... Викаме мало трошкови канцеларија. Ај врати се назад да видиме како идеше од параме 20 капи. А Белград за компарација? Исто, сија, растот тоа е. Па нешто по-добро од тоа, нешто по-добро од тоа, ама далеко тоа што треба биде. Се за тоа Македонија, ме разбираш. И брат, дур пробије таму. Дур пробије, не. Това милиони е Белград, брат. Сега од по-ново социјал бустови по регион таму, ајде сајтот, промо. Се прави нов сајт. Е, сија. Оф, сплитување дигитал маркетинг скроз целосен. Значи секоја кампања со посебни држави. У меѓувреме почињаме и Косово Албанија, вака преку тука. Значи тоа се вози од Македонија. Значи отвараме усвари фактички 4 држави. Сори, сега ќе биде оноа отворени бла бла бла, како беше? Балкан, да, Балкан. Чабе братот. Беше тоа, еве, еве со Србија. Тоа не би ви одговарало, веро. Како не? Како не со Србија, ама еве, рекоа дека е отворен, боже мово. Аха, нема. Напраене, ништо нема врска еве за него, ние моментално таму е пријавен во српската фирма, за да не плаќаме на тројца луѓе придонеси, разбираш? Мора да плаќа придонеси и во Србија без разлика што приема Македонија, а според Open Balkan не треба тоа да биде така. Тогу си приема Македонија, тогу си приема Македонија, нема потреба да плаќаш во Македонија придонеси. Така, ама да не ризикуваме на почетокот со фирмата и не функционира. Тоа добро. Не функционира братот ништо тоа. Open Balkan ништо. Нема, ни царини, ни марини, ништо, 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 исто све. Веќе кога што ние сметководство вика, идам, јас им го кажав мистово дека ја би носам закон како е пишано и тие таму ми викаат, ние ти кажуваме дека не може. А ако сакаш да треба ваша одговорност, меѓу така се деси нешто, не одговараш, кажуваме викаме ние да ризикуваме у први месец, не, да се со да не вакво, дај да не ризикуваме на пре. Па и Македонци у Србија. И сега правиме да врата назад одма и да гитла. Правиме дигитал маркетинг посебно за секоја држава. Значи секоја кампања, секое испитување. Што почнуваме да правиме? Што почнуваме? Е, сега. Не на англиски. Секоја, не, има и на англиски. Што ќе биде моментот, кога направиме мултисайт, моментот на мултисайт е, оно што го кажавме, секоја држава се контролира посебно. Секој производ се контролира посебно, секој пејмент процесор се контролира посебно, значи парите што се платиат во српската страна легнуваат во Србија на фирмата. Нема да, парите, да, што да, Македонија. Имаат врска со Македонија.
тука, така, разбираш, така. Знаеш тоа да не ги помешаш тие работи да како скроз две различни фирми се. Да, како скроз две различни фирми. Тоа ти кажа, две фирми за истиот бизнис. Така, и тоа, и планот ние, планот ние во секоја држава да имаме посебна фирма со посебен payment процесор, со посебно све да биде статистика. Со посебна статистика и утре ќе можеш многу полесно да, сортирани ти со старт, сортирани ти со старт тие ствари, ме сваѓаш? Како класери ти се. Да, да, да. Можеш да знаеш што каде се продава повеќе ова тука, не иде ова тука, не иде зона. Може би за тој пазар ќе направам посебна капа, за овој пазар нема да ја направам таа капа, разбираш? Значи од таа причина, затоа база да сеа што ја направивме. Па иде Звезда Партизан кафе. Да. Зашто не, Олега, не, Олега, да, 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 дай Боже. И што се направи, направивме исто, код кого направивме цели офсайд сеа, се направивме од секоја држава две верзии, англиска и државата кај што се. Јазикот, да. Дали е, ако е МК, јазикот е слеш МК, ако е јазикот у МК држава, а си на јазик Н, е МК Н. Да, да, така, да. Е, се сите тие линкови се радично позиционирани со радично SEO title, SEO header, meta description. Значи, секој од тие линк, тоа е работата сега, што го градиме тоа, ова нема да го видиме ние сега бенефитот утре, заутре, ќе го видиме за 2 до 3 години од сега, ама тоа е негде каде што мора да инвестираш во еднината и утре да не останеш само да продаваш преку социјалните мрежи од Facebook, Instagram, што ко згаснат од тие мрежи, утре треба да го згаснам брендот, ме разбираш, мора да имаш мора да имаш еден концепт каде што треба, да, да, каде што ќе направиш онака одложена сите ситуации. Е сега, тоа си ве го изведовме, SEO се направи, ангажиравме една фирма да ни направи едно едно накво истражување, да видиме кои киворди се наши добри, кои кверинја се добри. Значи тоа е сплет од два збора. Све, све. Да, све. Значи све, све, све. И за сето тоа водење аналитика, брат. За Google, тоа. Значи, Google Ads, Google Analytics, све. Google Analytics, Google Search, Google Tag Manager, Google Analytics, да, да, Google да. Tag Manager, ја го командам, затоа што има повеќе функции. Можеш поише да си дозволиш во аналитиксот докај сме ние болни, сега на пример ги користиме ние сите овие метрики, се на пример го Google Tag Managerот го аплицираме во аналитиксот. Зашто тоа го правиме, а зашто не го аплицираме директно аналитиксот? Тево може некој да го направи исто друг бренд што има ако сака да се развива во овој поглед. А тоа е што можеш посебни сегменти да направиш во Google Tag Manager кои што ќе ти значат понатака за на сајтот. Докај сме ти викам отидени ние на хомпејџот имаме да речеме еден сектор кај што ни е доле опишано Worldwide Shipping и дека сме 24/7 достапни за секој така. Проблем што го имаат. И сега ја не можам да оценам и да измерам дали тоа го гледат луѓе или не можат. Ама Google Tag Manager има опција да додам во аналитиксот скрол. Колку ќе биде, дали на хомпејџот ќе иде скролот, колку проценти од тие луѓе што ќе влезат, колку скролот ќе падне до доле, колку да, нема. Да. Ако гледам дека 20% гледаат само до таму и 80% не го гледаат, слушай брат, ставај го горе. Не разбираш, тоа е фората. Фората е у ствари дата база и наоѓање решение за сите проблеми. Тоа но е така негде... треба да се сеѓаш, да, така е тоа. Сега, е, сега. Каде ше бренд идеш на... Ама и за Google Ads кампањите после и тие можеш да ги параметизираш. Можеш да ги параметизираш посебно. За нека значи. Една фала ке си кажеш овие работи, што е баш денес. Го знаеме тоа и тоа си го збориме. Тоа, сега, сега ние веќе се појавуваме во 192 држави. Да. Со impressions. Во кликови имаме од 167 држави. Светот. Скоро. Да, да, нарачки. Нарачки што направивме? Направивме еден пејдж РС и го имаме со Fulfillment центарот, еден пејдж МК со нашиот центар, Косово и Албанија исто преку МК пејджот, ама си имат посебни пејджови, Косово и Албанија си имат посебни пејдж, имаме еден европски, да речам ние, една онаков ни еден универзален, ја наречам тој е на англиски, веќе? Тој е на англиски тој пејдж, и тој пејдж ни е врзан со DHL. Е сега, да, имаме можност да пратиме капче за $35 ни цел свет за еден ден да ти стигне. А, за ден до два стига во Австралија, шо е много смешна, кај нас не стига. Брат, нереално. Да, да, за $35. Ali, от што кај го зима? От кај го зима? От кај го зима? От кај го зима? От кај го зима? За интернационалните сте вие? Да, не, не, не. Мислам, сима, от кај нас зима? Дехал зима канцеларија. Така, дека, целка дехал ја носи. Со тоа што реално е много скапо. Много е скапо. 35 е производа, 35 се доставата. Кој ги дико? Тумач, тумач. Но тоа нема врска. Не ни е фокус на сеа во тие држави, нека ни ту рекламираме. Ја има опцијата. Имаме и наражба тоа. Да, имаме Германија. Да, да.
Да, ако сака не знаеш, ја имам купено една глупа за ровер што ми усала за едно ми се скина 5 долари, шипингот беше 18. Да, ако сака некој ќе ми вика брат, три пати ме заболе, викам, ми треба тоа. Да, така, така. Тоа е моментот. 20 евра го гледам. Е сега, тој пејч остане отворен до моментот додека не почнеме да ги развиваме сите држави како што сакаме. Само кажам дека фокусот ние таму и не се рекламираме ние. Не се рекламираме ние уште. Опцијата стои. Така, така. Опцијата стои и чека. Германија, Батија, ако сака. И тие линкови ги растеме. Да. Не сваќаш што е фората. Додека не го развиваме ние тој пазар, растеме линкови. Така се. Растеме линкови кои што понатака ќе донесат. Најмногу треба ќе почнеме да имаме некако. Како сте со Google ранкинг сега, на кој keyword рангирате високо? Па на братот сме. Братот, братот Апарел, тоа е нормално, тоа. Нормално. Димето, значи не се тие ствари. Ако пишам братот Апарел, број 1. Најшо на кој keyword што фативме едно? Фативме едно. Дечки од Кавадарци што го работеа SEO-то, фатија Buckethead тренд нешто така беше 2024. Почнавме да пишуваме пост блогови. Разбираш, почнавме тоа да го правиме меѓу време, значи да се пишуваат блогови, значи да пишуваат. Каде ги пишуваат? На сајтот имаме блог. Самиот сајт. Ама не мислам што е контент, што обично иде у блог. Епа еве, тренд за 2024 на Bucket Капи. И си ки текст че бакет е кој што чита. Але готово, што се лоши веше се интернет. За да дојдеш, за да дојдеш, не знам зашто наше ова. Ја на земљето на плажа, не договориш, оке. За да дојде до тој момент, за да ги направиш се блокирав. Не знам зашто зборев, зашто за Кавадарчаните не, од да, за бакет бакет за моментот да дојдеме до кој keyword. Кој keyword е супотребен на кој бакет капи 2, прво се срча тој keyword на ранке, колку е заузет тој, дали е бизи тој, дали не е бизи, дали има конкуренција тој keyword, дали нема конкуренција, дали се плаќа за тој keyword, дали не се плаќа за тој keyword. Цела наука, наука позадина е, позади се тоа. Тоа е целта да го изградиме на тој начин брендот. Значи, кул е брендот се, ама дај да го и позадински да го средиме. Него тоа е клично за... Тоа е наука веќе. Тоа е клично за вашето време. SEO е наука. Еке школа се учи. Да, и сега, например, тој keyword страшно ни носи. По 4000 импресии ни носи месечно. По 2000 клика ни носи месечно. Од United States. Е, тој линк само ќе расте све повеќе и повеќе и повеќе, тој линк нема да паѓа. Прото народното се работа е почува се за некада. Кога ќе го отворим тој линк, има внатре линковиот, пак, и кај нас е на пејджот, ама има и линк до одредени капи што ги чита во тој линк. Да. И оно тука клика во капата, ова, и тоа се вика реферал, и реферал да. Носи други бенефиции, ме разбираш, за да. Тоа што... За на крај, вие и 1% од импрешенот да правите actual order, да бидете... Моментот е да дојдеме, да имаме многу посетители, така бесплатно. Да, од 1.1%. Од 1.1%, да земеш нешто. Така е, така е. Тука покрај SEO-то и цело ова градење, почнавме да работиме имејл маркетинг. Е, дај тоа објаснимо. Тоа ми е некако нај, не знам, имејл маркетинг. А, имејл маркетинг, да. Нешто ова, што мислевме... Скептик, јаве, он беше скептик, ја у нешто гледав доста видеа, се едуцирав како, што, зашто, едно, друго, што и гледам нека функционира у светот ова, не знаев како ќе функционира тука, ама еве, го направив тој, ќе кажеме на кој начин се прави тој, како е најбоље да се направи тоа и функционира. Да знаете, значи сите што сакаат да направат имејл маркетинг, направат затоа што мене би, јаве, ја потргнам од себе, може ми е подобро да ми стига кампањата на имејл, него да ме тортурираш на Инстаграм. Тоа значи, ама сега 16 пати да ти се појавам. Функционирате на принцип newsletter. Сега ти кажам. Прво регистрирани мејлови, па ја ви праќам или имате и онакви... Имам и flow. Flows се вика. Тие тоа се след на околности, активности, после некоја активност. Имам... Сега ти објаснам мај како... Ајде, процесу. Ајде. Да, ако ти интересува. Базата на адресите, дали ви се и онакви рандом собрани, купени 3 милиона или оставени? Оставени мејл. Тоа сакам да кажам. Што оставил мејл на сайт. Немате она... Не, зашто ќе ми е тоа? Cold mailing, што се вика. Не смеја тоа да го имаш, затоа што ќе ти се зголеми бонус рейтот и ќе ти се зголеми други ствари. А и блеклисти може да факјаш. После секој мејл ти дојде у спам или у джанк. Значи не смееш тоа да го правиш и тоа е, мислам, глупост е да го направиш. Немаш потреба да бркаш никој што не знаеш дали важно. Има луѓе купуваат, знаеш, можеш да купиш одредени, луѓе што су тој свет, онам. Да, бе, да купуваш 20 милиона мејла и са демек. Е, сега, зашто е тоа лошо, сега ти кажам, затоа што сега, например, ние имаме по Македонија, имаме, неаме многу, сега почнаме со собирање со ова на мејла, ама имаме 1500 мејла.
1500 мейла имаме. Значи та е. Тоа се юзери што ви имаат остаено. Што ни купиле остаено мейл. Што ни купиле капи и оставиле мейл. Да, за да купи капа мора да остави мейл, да. Затоа што со првиот subscribe мейл ќе си добија 10%. Супер. Со код. Е сега, шо е разликата помеѓу шо има опција у имейл маркетинг? Два сегмента се. Едната е кампањи, едниот момент flows. Flows у ствари е моментот мейл кој што ти стига после след на некоја активност. Например, знаеш кога си гледал на некој продукт и си го гледал и искачаш од таму и ти стига мейл, еј, го гледавте овој продукт? Окей. Ме сваќаш, автоматизиран мейл, го гледавте овој продукт, ако си заинтересирани. Ако не го отвориш тој мејл, за така. 2 дена следува нов мејл. Ако не го отвориш тој мејл, за 3 дена следува нов Добро. Мејл. Тоа се автоматски поставени мејл. Тие се меч со две острици. Немој да мислиш дека е така, брато. Не е тоа, ние мислевме дека е така. Истото го мислевме. Јас сум юзер на кој што ако му стигне така, unsubscribe, delete, чао. Види, тоа гледаш што е работата. А може сум ја уникатен, ама мене така, еј, беше посети, ај, игнор, втор пат па ме подсекаш. Ама знаеш што е фората? Што вториот пат сварно даваме реално нешто што... што нема да го добиеш обично. Ќе ти дадеме, да, ќе ти дадеме вториот пат, сега само ако го купиш овие 2 сати ќе имаш 20%, ако не нема. А, имате нема да го... value има екстра понуда. Не, јас зборам, ме подсетува. Не само ја да те торторирам тебе. Ја на такво мислев, ја на такво мислев. Сега ќе направиме првото од кога постоиме, даваме 20% попуст на капи, тоа беше само преку имам маркет. И тоа им го направиме. Не за тоа кој што гледа Instagram, Facebook. Тоа е друго, тоа е друго, тоа е многу јако. Само тоа е многу јако. Е сега, тоа се прави, има своја, има своја. Така, така, оке, оке. Така ќе се замислам, така ќе пишуваме ние, ќе биде чај да почекам уште малце. Да почекам уште малце, ќе биде нешто добро. Сеим направивме една опција. Ја кажа Киго, значи недела дена им пишавме за, само за сабскрајберите кои што имаат купено капа, 20% следнава недела ние нема да го објавиме онлайн. И не го објавиме онлайн. И нигде не го објавиме. Третиот мејл, ако не купиш што те имам. Тоа е само еден мејл, тоа е само еден мејл. Ова е сега след на што го кажавме, след на активности се flows, а кампањи си се посебно и си правиш. Нов продукт имам, кажувам. Се што е моментот тука што сакам сите да ги охрабрам и да остат мела и општо зборам да функционира тој дел, зашто планот нас утре ние да функционираме преку имейл маркетинг. Не ни е планот да функционираме преку социјални мрежи. Утре сакаме нови два продукти. Сакам првен тебе да ти ги понудам, брато. Ти имаш купено капа од мене. Утре ја ќе имам 300 парчиња и ќе биде лимитирана серија. Не заслужуваш ти прв. Точно. Да ја добиеш таа капа, а ја ќе објавам во понеделник. Лојалти прајте. А таа капа не биде објавена никогаш нигде, брато, ти ќе имаш само ти. Така ќе ги фрлам сите други капи што ќе ги видам. Тоа е работата е да им се над нашите купувачи кои што се сам старт со нас цело значи, време се да знаат зошто тука со нас. Да не биде само да тортурираш на класиката Инстаграм, истите реклами, ротација. У која фаза стигна ова пакување, оваа шемица? Ова е со сторите. Со прелазот во фазата која се решаваме да почнеме ние со нашите. Стигна капи од кој што 400 беа штетени ние кастар. Таа фаза е. Која се вржувате директно директ со фабрика. Да. Иако да. Предходно имавме тоа со добро пакување, само да. Што да. Беше тоа од старте, така? Не е од старт. Не, мислам идејата за добар пекич. Да. Добар. Само што прво тоа беше блек со наши логоа излишно, не беше вака шарено, потоа страшно се гласува. Вашите дизајни си соли. Да, потоа сфативме дека сме малце по-стрити дека ова е малце по-мабриш. Да, знаеш докај си иде на кутијата. Ама кутијава ви доаѓа онака скро вие ние ја пакуваме да. Она флет. Даве флет доаѓа, брат. Доаѓа флет и так ставате исто ова преска ти спомна и кинезите веќе не. Ти преска го спомна исто ова го правиме за Србија со слики за да знаат они како се пакува, која е шемата затоа што не ова само како сега стаја. Тоа да не го сгрешат. Не, кутијата не може да стаеш како сашу, кеза што нема за затвори, мора странично, мора се некои процедури го. Кесата вие. Да. Страшно брато, тоа све сами дизајн направивме. Све гледате. И јабе, постои ли во светот на точаците има нешто што се вика bike porn? Добро. Кога толку многу уживаш само во убавината на продуктот, во убавината на склапањето, на деливерито, си плакнеш очи. Нема да купам ја 100.000 точаци, ама добро. Секој ден обавезно си плакнам очи со еден точак. Постои ли head porn? У која смисла? Маца па, е на некој идеја, може да ги постои. Мене толку убаво ми беше искуството само да го гледам ова. Добра. Ја ако има на YouTube или негде,
Добро. Еднаш у денот ќе се изгледам едно видео. Готов, разбираме. Не ни сигнал. Не ни чисто ќе видам ново дизајнче, па како со нова нова шемица ќе изсуните. Знаеме ќе ќе тоа. Не не исклучиво анбоксинг. Така. Значи малце некој шума е кеф. Ја намалење на капчето презентација на капчето е слично. Тој тој спотот што сте го правеле со камерите за секоја. Сме го дискутирале. Да има стотици видеа. Ја сега имам 15 минути луфта меѓу состаноци, отварам YouTube, да, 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 да. Си гледаме едно bike porn и си гледаме едно head porn. Така, така, управо си. Сега точно разбираме. Синематик. Така бе, така се разбираме. Да, некој модел отвара, па е нова шемица. Кадри, знаеш, она, мислиш, Стивен Спилберг. Да, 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 тоа е тоа. 5-6 минути клипче, 5-6 минути клипче, имате YouTube канал? Имам, имам. Некој што не е доволно развиен ментално. Е, такви ствари таму. Такви ствари таму. Топ идеја сме го размислувале, ама топ идеја. И тоа се вика head porn. И добро е ова, и ова може да го употребиме head porn. Head porn. Тоа више постои силно. Да, да. Постои као bike, значи ова е bike porn, секој байкер точно знае за што збора. Сега. Знаеш што е брат работата? Не можеме да ги постигнеме овие сите работи. Све што испозборевме. Не сеѓаш, на колку сигурно имате идеи за уште 100 работи, ама со попрво. Да. Брзо знаеш, луѓе доаѓаат, Ние веќе готово, ние веќе не сме задоволни сега со ова што го имаме направено. Се идеме next level. Така е. Са друго некој. Луѓе доаѓаат кај нас во канцеларија кои што дава вакви некои предлози. Нема брат овие 3 години, нема ништо што не сме го смислиле или размислиле, дискутирале, сме се виделе само кога е тајмингот за тоа потом. А и не е потребно да изводиш со ден наш па може ќе станеш малку со да. Не, бе, мое, ова мене ми личи цела субкултура може да крире во аниме. Капите, тоа накнадно, што сите ти апдейти не се направени од вани летото. Значи имаме ташничево кој што збира 5 капи, збориме за... Ти си го видел тоа? Ташничево? Да, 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 на сајтот. Збориме за фанатици, за вује кој што се грижат малце повече за капите, кој што сум ја примерно за капа, се грижам много. Пазам кај оставам, пазам дали ќе седна на некаја свитка мислично. Кој си еш номер си ставаш 5 капи у куверча, 5 макс од можеш и помаса и си цепаш со. Ма еве кај, ќе ги искршиш. Кај ќе искршиш? Да. Ја не ми се веруваше дека има таква опција. Да, да, има и доста доста уживо веато не се видела. Тоа направивме. Так, можено. А би сала, квалитет, страшно топ. Кристи зема 3 капи и такво. Топ, топ, топ. А, Кристи е капа човек. Да. И Нено баш ги се еве ти брат Стина рачка на 500 кеси. У сала ми се уште 3 кутии имам од неговите ми се да так. Така. Не сакам да ги фрлам, ми е жал. И различни принтови се имаат кутии. Не, а различни принтови се моментално за сите наши капи има различен принт за соработка со само таа е различна. Да. Аха, окей. Okay, сличен okay. Дизајн со други цртежи со цртежи дека што имаме. Цртежи дека што се нова на на капите што ги чекаш. И баш е онака одгоре, тврдо. Да, натрен меко, што треба, што треба е, што треба. Бомбонче. Е, што имаме друго усвари, што имаме исто проблем што ни се десиве, тоа не го кажавме со средства за чистење. Ќе носиме средства за чистење, знае, не знам дали сте виделе. Имаме средства за чистење на капата. На капата. За одржување на капата, да не ја переш заштитно да не ја переш ти капата у машина, ме сеќаваш? Земавме четка со конски влакна, микрофибер крпа и два спреја, едниот е ко за чистење, а другиот е ко заштита да не ти се мокри, она знаеш кога ставаат восоци на кола да лизне флеката и едно друго. Така, така, така. И ко да комплет да ќе си го продаш цело. Се продава веќе, да, да, се брендирано, кафеало, да, крем да, се познава, да, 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 да. И брендирано веќе све сечено, други ние брато све взимаме ово, она викаме готово, бе, нема проблем, ни праќаат код за ни праќаат код за да го провериме кодот дали тоа е легално да го внесеме во Македонија. Збориме за химија, за шега, бе, посебни лиценци ви сега, бе. Слушај сега, дали тоа легално и ние го проверуваме тоа? Тоа викаат, тоа викаат, тоа легално, братот, не е тој код, тоа HSMS тие тие, не знам, не се кодови, не знам како да ги кажам. Добро, не. Кодови се нема. Код, тарифен код, тарифен код, да. Значи, под тој тарифен код го отвара, гледа и вика, не, топ се легални. Ние дека ги нарачаме, дека ги произведат, дека ги направат, поминуваат 4 месеци и после 4 месеци стигаат у Македонија пред месец дена, веќе тој код не е легален. Е, па тоа е нова регулација. Менја закон се менја. Менја закон за нас, братот. Се менја закон за нас. Значи, тоа само за нас менја законот за нас. Ми се јавува царинина, девојката ми вика, што сте направиле вие? Шо ви викам? Бе, нормални ли сте, вика, бе, шо ви е на вас? Сте внесле, те донеле хемија која што не можете да ја внесете така.
Како бе, викам, ја проверив ова, ме разбираш, го проверив. Препросто е фирма која што не се занимава со такви работи, нема лиценца за да... Немаме лиценци ние, немаме ова за да го везем. Влеговме од мангуби да бидеме у проблем, ме разбираш. И како решение? И што да се прави, брат? И они ни викаат, слушайте, морате сега да вработите. Техничар. Стручно лице. Стручно лице мора да вработите. Кошто ќе ракува со таа химија. Да аплицираме за 1000 евра да платиме за, не знам, за лиценца. Сигурно. За да ја земеме таа лиценца, ме разбираш? И да бидеме онака, да не обележат у 50 фирми кои што работат со хемија, ме разбираш? Работи со хемија, ќе го има таму братот да паре, работи со хемија. Работи со хемија. Има македонците, еот гај за пари. Габи, брале, оди. И да чуни, ние, прати, не ја мислес. Ој не викат, вратете на рачката. Кој ќе ни ја врати? Кина ќе ти ја врати? Не можеме да ја вратиме. Све ќе направиме само да ја земеме. Па ќе правиме што ќе правиме. Ни се јавуваат за ден, два. Поминува, ние веќе размислуваме што да правиме. Нарачката стои у склад. Ни се јавуваат за ден, два. Ни ми кажат, слушајте. Сте испите усвари се заклучи дека не е кој некаква химија. Не, не е химија. Нешто слабо што е ваква. Ама уште една ствар што е у Македонија, ако внесеш сет од 4 работи, добро. Ако внесеш сет кој што има, например, царина за ова е 5 евра, за ова е 5 евра, за ова е 2 евра, за ова е 18%, евра зборам, посто, за ова е 5%, за ова е 5%, за ова е 15%, за ова се взима само најголемиот и се внесува ако тој продукт. И така прешувас. И испадна преку крпата. А што мислевте, тој 2% дека ќе... Не, аз испадна да тоа. Преку крпата ги внесовме, не требаше да извадиме ништо. Преку крпата се внесе цела нарачка. Може да се тековно да го правиме? И можеме тековно, али не сакавме истиот овој процес да го правиме со Србија. И еве сега тука се покажа мултисајтот добар. Сега тој да не го преме тој процес у Србија да ги везуваме така, таму, така, така, таму не ги нудиме тие. Да, ги нудиме само тука. Или да беше само да порашам ова, нема кај вас. Знаеш, да не биде да не биде да го гледаат, па абе нели имате ваква, абе нема кај вас, има само Македонија. Замисли тоа колку гледаш. Е несериозно и колку е. А сега за Македонија тоа си врти, нема интернира, си функционира, нема никаква. Стера легално. Да, да. Абе, братот. Добро, братот. Дали у некој момент малце ви доја преку таквото одново? Сам сега, многу пати ни се... Да се откажеме не. Да ни се откажеме никога, да многу пати сме биле у... Даун, у... Не разбираш. Ама не за откажување... Не, не, никогаш. Да, тоа бългал, е нашата усвари овако. Зборим, ние се збориме, дека се фатиме за ова и... Има решение, така? Плюс, имаш оној филинг као тек починјате? Нема. Тек починјате? Ние не сме заморни. Брато, ние сега го седиме у канцелари, го си гледаме капи, ја викаме, кај ово, капи, брато, ја би направил нешто боље, че се знаеш. Одма левелот ни е друг, левелот. Са идеме, гледаме други материјали на капи, да не правиме вакви материјали, кои ще правиме цело време сигурица, идеме на други материјали, капи, сега пробуваме. Сега ми одговараш на идни планови прашањето. Да, е сега, шо е моментот? Сега ни на почетокот не можевме да стапиме во контакт со најдобрите фабрики. Тоа што немаш ти, нема образ, портфолио, как? Немаш CV. Имаш портфолио. Сега ние имаме таму, па имаме сега компани профил за нас. Кој што има, колку сме потрошили ние на таа платформа пари. Кој си потрошил, дека редовно платиш, дека све е кошо треба, дека нема проблеми. Е, сега да, е сега, кога ќе пишеш на другата фабрика, е друг однос од према тебе. Затоа што нали баба како што има портфолио за продавачот и му изокупувач. Има изокупувач. Ние сме си ко фирма таму регистрирани за патот пари, они знаат колку што каде како што прашале. Точно знаат тоа ценуваат. Е сега, дојдовме до степен, се имаме нов левел сега. Идеме нова фабрика, правиме тест на една нова фабрика. Ова е in progress, во моментот се дешава. 55 дена еве, правиме еден примерок, 55 дена сме во комуникација со. Тоа на пример, ако се појавиш ти ко првпат да се појавиш на Алибаба, нема шанса да те толерира некој тебе 55 дена за да правиш еден реал. За да правиш еден, знаеш што им правиме? Ај кончето мрднете го и јавете се за 2 дена, ме разбираш. Па е ова, па е тоа, па не тоа, стајте го погоре подале 3 дена пишете. Да, поентата дека моментално бркаме нова фабрика затоа што не сакаме да стануваме на една фабрика затоа што не дај Боже утре исто домуваш опрема тоа. А, не да ја замените ова. Не, не се стои таа, не стои таа. Стои таа, браво. Ни тоа дугокова на стариот бунар. Така, дугокова пласира многу боље производ, можеби ќе остварите со тек на време цело што сте го примиле. Нема летање, сега ќе го примиме сега за 4-5 дена го праќаат примерокот. А иначе ова што го правиме сега ние и бус за у Србија, да. Односно ќе е соработка со да, тоа го правиме. Група со српски партнери, да само со српски да партнери правиме некоја колаборација која да не вивне, да, да не вивне, треба да не зацрсти да, масата на тој пазар, да, така да... Да ви даде таму легитимност. Така, баш така, да знаат дека сме... Затоа што примерко много... Вардар, Столе... Вардар, Столе, да, Мичич. Да. Затоа што многу јас също од Србија знаат да пишат, ама дали јас со оваа нарачка ке трапа там царини, што па се обяснуваме дека не, не сме тука бренд, од тука се, така да...
треба ти круг да се сврти, да се... Ќе гледаат епизодова, ќе дознаат дека... Да, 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 буквално. У кој момент ќе има смисла да вработувате екстра луѓе за нешто од ова? Да, по... Веќе има. Тоа не е најголемиот. Не знаеш каква потреба, брат, од работиме еден работ изнаш. Тоа не е најголемиот. Ние сме луѓе кои што имаме разбирање од све, ете, може би јас знам како животно сам, каква боја сакам, он знае да прави, да гради, има маркетинг лично, меѓутоа сакаме тоа со тек на мемо прават фирми кои што реално. Мислам, наш, не фирми, сакаме да го работат наши луѓе. Ваша амин да би. Тоа викам, не вработен инхаус. Тоа е таа, порешно си, не фирми, него си имаме наши вработени кои што ќе отерат сето тоа, има човек, има маркетинг, има човек за дефинитивно, никако надворешно, надворешно добро, за да се крене надворешно. Види за креативните моменти како да биде, како интересно е да се инволвира. Како не? Браче, стај ова малце, ајмо ова смени го напред. Ali да не биде шемата, ја му кажам октопод со вас, него да смисли нешто, па ти може би да одбереш од тоа што се. Значи, нафрлаш ти идеи, онда ти даде ти кажеш супер, нашата цела е креативен директор. Финансиски директор, значи све останато и после тоа. Финансиски ти е добро. Под тоа сите онака. Тоа е досадно. Да, па сакаме да имаме човек кој ќе црта само за нас, не да работи за милион други фирми, па не да го врбуваме да црта. Па дали може сега да нацрта дали? Само се врбувате. Колку блиски или далечни ви изгледаат овие желби? Може би сме на пола пат, реално некој реално размислување, значи нема градење бренд брзо. Нема никакво. Тоа не постои. А мора и време да помине ротација да изградиш. Ото не во Македонија. Сами сам држава си обожавам и се сакаме многу чим правиме нешто тука. Е. Сакаме доста не, ама ова е тешко Македонија. И со истите мотиви. Да. Реално купувната моќ е доста помала. Не сме нешто толку многу нара. Толку сме и народот е толку, брат. А и пак ја кажам, кога на почетокот збориме за капа специфичен производ. Да. Не дека нема секој потреба од капа. Носи секој, не дека... И нема кејф. Секој. Нема секој кејф, буквално. Да, специфичен производ. Сега, шо е нашиот план и кој за нашите, да речам, не знам, идни визии и цели, мора да го отвориме брендов у поише држави. За да можеме да дојдеме, за кој момент да дојдеме? Дојдеме момент на пласман од 500 капи, да ги решаваме во брз чекор. А не сега ние мора да земеме 500 и сега треба у Македонија тие 500 да ги продаваме година и пол. Ме разбираш, што е моментот? Што кажат ти 500 ќе ти го бестуваме, правил маркетинг. Вадиме 500 капи и ги продаваме за 2 дена. Аха. Не ги гледа никој 500 капи ги продаваме, да имаме тоа толку голема клиентела. Тоа е целот, у тоа цели да стигнеме, да. И да вадиме секој месец, секој месец 2-3 нови модели постојано. И нема репетиции на моделите. Тоа вадиме сега, има 1000 парчиња од овој, никој што повиша. Никако. Е, тоа е добро. Да биде цело време ново, цело време ново. Кој сака сега, секој ти да седнеме, сега тука и 5 души. А, и се да капа ќе имаме. Да. Елена, што идете вие? Тоа ми тук на премија, тоа се осмелувам да прашам. За 20 години Collector's Items? Тоа е таа. Вау, тоа е илјадници ќе биде капче. Тоа е. Имаме веќе колекта. Колекционери, кои што зимаат? Сите имаат. Има, да. Сите бечи. Има македонци, има. Македонци има кои што зимаат. И кутиите ги чуваат. Па куфери, па. Сликаат, ни праќаат све колекционери. Ова сега full circle на моментот која тука има нула маркет и ќе го направиме. Да, вие го направивте маркетот. Да. Да, човек што нема капче носено, ја веќе ова знам дома кај ќе ми стои. А него ќе ја прашувам жена ми, а кај ќе идеме сега, добра прилика за капче. Оти она ми е fashion advisor. Она ме советува. Добро не наведе, добра е нашата тема, а од која извадивме ние капи од Македонија немаше. Како што кажав, тоа беше подобна точка зашто правиме капи, каде што сега моментално има 2-3 фирми кои што више го везуваат капи. Ги донесо сите и од New Era и ова. Пошто носат пачови куцки, па да, стварно. Како не, па сега само моментално видов дека немаме провагони, па се вика тоа, за провагони се продава доста, па сега донесо фирми со провагони. Па зашто од вас да не нарачуваат? Али така. Па не, они не сакаат така, не функционираат на тој начин, функционираат ете. Па тоа нивно се само кажеме дека реално многу ни донеси тоа затоа што има луѓе кои што цена македонска работа и гледаат дека воопшто не сме далеко од некој што постои 100 години и дека сме дури барабар со нив, дека вадиме производ кој што може да му парира на некој што постои 100 години. Па за кинези вадат. Ја производот тој што постои 100 години. Така да, ама ја awareness се дига за вашето така на тој начин. Не, еве ти и тоа, ама и не само тоа, и балце конкуренција добро брато. Знаеш она. И пуст пошто се носам многу поише капе. Јако што не се капи, пошто не се капи. Абе човек, види вистинска реакција што се случува. Ти ми спомна минатата недела, братот снимаме наредна недела. И ја умеѓу време шетаме низ некој трговски со жена ми и гледам едни капчиња у излог.
А на жена ми најавено, еј абе тие братот капчиња ќе снимаме и куп супер и шетаме по Крепленица и ги гледам. Еј абе вакви овие ли се устварио, овие ли се капчињава и само гледање? А не, не се тие. Да. Да. Тоа ми тоа е. Но има дизерактер, да се знаеш. Као, еј абе, овие се таквите капчиња и ги гледам и сваќам дека не се братот и онака фрлај. Фрлај, тоа ми дојде као искрена реакција. Многу има дојде што викаат видов у изгет пример. Не ќе спомнеш, ќе спомнам, може да истече тоа, деме ги видов капите и усвари човекот што беше со мене ми кажа, има македонски бренд што прави слични капи. Сикам, дај го дзирнам про македонски бренд, па ако немци сега се вратам се кој кај што ги видов. И доаѓа вика брат. Е сега што е тука? Топсте. Има потреба купувам ја капа од некој што него познавам, топсте. Така. Ключниот момент е пак мора да биде добар производот. Тоа е брат, не можеш ти сега пак да не направиш добар производ и да некој да се реши помеѓу тоа и тоа и да го купи, боже мој, да ти секате тоа. Еднаш ќе ти испушти. Ета, секате така. Еднаш некој ќе направи. Еднаш ќе ти испушти. Али види македонското ќе те внесе на врата. Е се и што ќе направиш со тоа, си остана на вас. Да, ние збориме чим поминаме тука добра, реално поминаме тука Македонија, поминаме тоа добро, ми ќе збориме за бројки, ама реално поминавме тежок пазар. Страшно за се, поминаме. Да. За се. Страшно поминаваме во Македонија. Сигурно вие го имате тоа братот. Ние публиката првиот, е таа нормално. Не, првиот пат ние збориме не нас да не знаат. Да знаа што е подкаст платформа. Да, остани ние, има време. И ден денес се објаснуваме. Да. Чекори се, чекори се тоа што мора да поминеме за да. Кај вас е зошто капче да носам се? Да. Кај зошто се? Па не треба носам. Абе чекај малце јако јо. Сињори така за дела пробива. Да. Да, бе. Брат, прво дело карнитура стоп. Ема, ама не ли те потсеќа слично? Па да, бе, па добро, брат. Ја викам ваќе биде сигурно за капи оригинал. Или они се од дело за капи. Жими се. Исто со материјали, бе. Почна бе, што почна бе, ова, лоро пијана, скаба, ова. Се бе, апгрейд на материјалите. Ова, та се услови. А таа е траекторијата. Таа е траекторијата, тоа е патот од успех. Е, многу е по-здраво кога ќе идеш чекор по чекор, нега ли да... Да, и што е многу битно, братот, све ова сме го направиле сами пешки. Све знаеш, брато, за бизнисот. Живееш со мене. Ти влагаш во други сфери. Значи, хемикали, не ме забавај. Сега ќе збориме си кажа, брат, многу разбираме од капитал. Знаеш, кога ќе си пака некад, кога ќе позбориме со него. Сега ќе дајме еден пример со кинескинјата што сега преговарам нова фабрика. На два-три пати бижуе мунци, не сте нормални. Не сте нормални, ќе научам. Почнем да учам работи од вас. Но работи научив од вас како се работи. Не сте нормални. Значи он вика, никој не ни пратил ваква припрема. 10 страни PDF файл, секој дел векторски поделен, направен, однака... Затоа не е случайно. Уткаме, сваќаш, тоа е. Да не ти дозволиме да видиш нешто и да речеш, абе, ова вака или вака е? Све објаснено. Ова не, ова да, ова не. Таа фабрика ќе стекне вештини и искуства нови од вас, што ќе ги нуди после у своето портфолио. Еве, девојката има многу устрени реакции. Идните што ќе бараат капи, ќе треба фала на нив дем. Спориме за девојка која што преговараме 45 дни, сме секој ден клинч, има и расправи за таа девојка. Не е тоа вабаво, те молам, него има... Има и откажување, готово, ја не сакам да работам веќе со вас. Тоа ни го ушива и седи, застани, чекам. Спориме за таков човек кој што на некој начин она мисли дека тортурираш. Она не вика дечки, сте сериозни. Затоа што она мислеше дека на почетокот само бараме. Кога не знаеме што сакаме да ги кажам како се прават капи. Кога сфати дека сме професионалци во тоа што го бараме, па да, вие сте научили. Да. Тоа се повлече и ние сме научили, ама сам да кажам дека зборите и години имаше страшни проблеми, сериозно научиме што е капа, како се произведува, што е најбитно за капа, што е битно за да биде удобно и слично така. Да, се работеше на последниве удобност на out of context, глупо прашање, ама поима немам, не знам. Дали некогаш и друг тип на продукти под брендот би убацили. Зато изкрстиме протота парел да не видиме братот Кепс, братот Хец. Остајаме за тоа што... Некоја си... Наша поента е да не дознаат прво преку капиве и да станеме бренд преку капиве, па за да може после тоа да вадиме уште... И ќе видиме како е. Тоа е тоа, уште мал милион други работи. Кажа сакаме нај? Да. Јас сум ви нај... оригинален, мислам оригинален, use case, како си ка, она, сценарио, прво мене, прво нешто што ми се првото створи... Првото искуство со овако. Да, имате искуство со човек што прв пат искусува вакво нешто. Да, супер, топ, искрена реакција. Освен целосната, значи, како си ка тоа, фасцинација, преубаво све, мене ми се ствара, буквално осекам како ми се ствара бренд лојалти. Да бе, да. Ја утре ќе сакам да имам и друго парче од братот.
Да, добро. Контоа целина на тоа. Сваќаш, тоже... сега може имате вие некоја линија, еве што се вика фрики муд. Така, да. Ама утре ќе има фрики муд. Еве ни го четвртиот пат. Ама нешто плюс. Еве ни го четвртиот пат. И сега цела серија на продукти што се викаат фрики муд. Баш така, баш. Капче фрики, садче фрики, рамче. Сакаме и, например, сакаме и на зимските да имаш комбинација истиот тој печ да можеш да го употребиш на зимска, па на бакет, па да ги правиш колекции, па има многу... Јас сум... Капче е вакво, качкет? Зимското капче е капа и... Сега ти ги извадиме. Да, лани у ствари ги извадиме, само маса. Зашто не знаме. Имаме претходни зимски капче, со кои што реално не е нешто многу задоволни, меѓутоа се продава лето, односно лани лето, тоа кога извадиме овие капи, во меѓу време направиме зимски, стигна во исто време, сезоната маца ја утнавме. И ги оставивме у... Аха! Така, на летото, усвари, почнаме и спрејаме, стигна сега негде... Брат, не беше март. Ладна зимата просто. Ама не, ама ни стигна негде у март, овие сите капи нови модели, овие се најновите модели. Март 24-та ни стигна? Да, 24-та ни стигна. Најновите, тоа што си накуфирал средствата, тоа што ќе му Србија за тој период. Зборам, направиме и зимски, кои што се... Супер. Ја мислам дека се... Класика зимска, класика зимска, многу пач, со мал пач, исто. Многу ва стегач, пингвин исто одјање ово. Ја гледам некоја иднина кај што вие имате такви кор фанови. Значи се што ќе искочи од братот ќе сака да има. Продавница так, мол. Такво па, чувство па, ми прави мене. Па, ем сум уникатен и различен од најкој Адидас чудо. Од масовноста. Да. Ама ем сум и член на некое друштво, не друштво, банда, на банда. Некоја така помала банда, која што и да расте, нема да ми пречи. Да, некој што вади реално квалитетни начин. И утре и да помине некој друг со братот, онака, дури се осекам го... Респект. Да. Брато, да знаеш дека... Тотал анонимус. Што е битното? Еве го, кој процесот за некој да го стек капчето на глава и да му го носим, разбираш? Колку збориме овде? 2 сати збориме? Да, овде за луѓе кои што не купуваат. 2.40. Не бе, 2.40. Важеш бе. Не ти исподи со. Да бе, 2.40. 2.40 збориме. Е, у секунда точно. Знаеш, ако ги гледаме на телевизија која прават, и толку време помина, не сум свесен. Сега не се галира. Ја мисля дека е фора. Нема фора, све си е тука, сато. 2.40. Пушти токшо. Ви помина брзо време. Ке се видат луѓе на јутро, ова го збориме на 2.40. Колку време збориме? 2-3 сати збориме, колку процеси поминуваме за некој да го стави сакаме да го доближиме брендов до луѓе кои што веќе не трошат и оние кои што нема до сега купено, да знаат дека стојат луѓе кои што сериозно работат на производ, дека не ова багатела купуваш производ, че ви го продам, него некој денонотно мисли производ и го работи за да биде уникатно. И нешто што ќе биде по плюс така... мало сте ми бе. Сега има ви доаѓам на гости бе, секој тренинг има ви проверам дали сте унатре. Дојди си, тука сме секој ден. Црните лепаци не можеш да видиш кој има ќе треба да циркам, да чукам. Или други или 20. Па тоа, и такви има ви и завеси црни онака има ви. И плюс е македонски продукт. Така, плюс е македонски. Тоа е много јак. Смислено, двајца кинеси. Зашо кинези се смеа, ја таго не беше почетокот. Таго не беше почетокот. Зашо сите ни праја, знаеш, е, вас шо вие, браци, направите бенче капче. Капче си правите. Знаеш, ние дома седиме, лепиме на колено. А, добро е, добро е. Од страна света е зле. Ти, е, шала се заебаваш со луѓе, да се поздравуваш, курсираш, да ти проја време. Зашто сме? Секој си ја знае својат, секој бизнес има, брат. Да, бе, така, на моја, бе. Баше така. Него, што тренираш? Прото ништо спектакуларно, теретанче. Теретана? Теретанче, ама да, редовно. Прав живот, редовно. Да, се имаш валјо. И сум човек кој што но, не пропагира сега ви седна на ви зборам и јас која вежбам. Тивко си чутам, си терам мој филм, се дружиме околу 10 души сме другари кој што реално може би никој не вежба. Не сум тој кој што гавам ја бе, мора ти да вежбаш, си терам свој филм. Екипата го влечкаме. Да, да, ме влечкаат ама не го не се дам. Така да, војник вратот, си цепам мој филм. А ти вече на... тебе да дојеш ваму? Како? Што збориш? Секојдневно не сум тежок карактер за што. Брат, тој у 11 си иде, брат. Ни 11 уште не сме почнати. Каде си да ми 11? Не сме почнати уште 11, да јамо. Тој тип нема врска. Океј, брат, секој со своето. Не, ја пола ваша екипа влечеме на вежбање. Што викаш, не вежбаат пола, бе. Не, па треба почнем и со моја. Ја се пробав, се пробав едно 3 месеци. Да, брат, отидеше со мене. Максимум свој. Издржи го уште моја. Видов ја усвои дека не сум тоа, брат. И што да глумам се нешто која не сум, не седеш. Помалио Стојлов ке те земе. со братот да вежам. Со братот. Братот, не знам, ја да мислам, убаво ми е, се нафурувам, да, ама не ме држат константно работите. Тоа може и негде
И па затоа ќе си дојдеш што е различно. Сеќа што секој сака брз прогрес, знаеш. Се гледаш 3 4 5 6 месеци и не преш ништо сега. Не, за мене. Идам, станувам рачунот, дека мислам дека станам покасно, треба да станам 3 сати порано, па да изедам овесот, па 4 јајца, па не се даваш буре. Па најсе, ова ме разбираш. Ти кажам после другашин. Ај, фастинг не доручкуеш. А добро, тоа го имам, тоа го имам, брат. Го имам два пати дневно, јадам прљаво нешто и толку. Кај другите од екипата, дали рустикана беќи. Е, сега предат бедам јаде помогат. Тоа е тоа. И сега нема да јадам до утре. Знаеш дека има нешто у колективниот мајндсет на вашето друштво, што секој од секого така групно ве крева на тоа наредно ниво. Да, много често, да. Много не, е битно, не е случајно. Много е битно за кој се опалам. Много е битно кога гледаш да... Друго, извини, на папир, добро. Сите сами за себе викаат, каде ние ова, бе, брат, добро. Немаше шанси. Така е, така е, па и не мислам исто. Дали столера кометар да стане? То никој не му питекнало. Кошарка, мој, да, бе, скросо друго, да, друг прича, спорт. Да, друг спорт. Нено е, у Бествеј, империја има изградено, што вика. Од футболер, реално. Ама од сам не знае англиски. Абе, швегианецо, дојде, сакаш ми... Така, така, така. Сенчо Дени... За Америка, ово, бе, води така, тамо, Impel, да, Union, да, Пантелеон, ово и си има своја сала, човече. Да, да. Арманд, исто, Крк, цел живот, Рустикана, бренд стана. Како не, брендиш те, брат? Како не? Заборави некој, Baking Bread. Baking Bread, миша, брат, миша, миша, исто. Исто, долго време, бум. Сериозно, много сериозно. Бургер Слад. Да, да, су. Исто, исто, исто. Кругот е тој. И сите, као, знаеш, кај ја, а сите успеват. Така, брато, табе, види што е работата. Многу е битно да си обкружен и со такви луѓе што се успешни околу тебе. И сите имаат свој бизнес, знаеш. Сите имаат свој бизнес. Ја разбираат, размислувате, седнуваме, никој ќе седнеме да збориме, знаеме и да се збориме и за бизнес, таде, и за ова, ван лаба и работа. Значи, ќе тоа е тоа. Плюс тоа и секогаш се гледаш на некој, така? Се гледаш на околината околу тебе. Се овој успел, овој успел, овој успел, притисок и ја морам да направам. Исто тоа друштво е, ларе, сега сам. Тоа е реалността, зашто ја сум последен, така? Да и ја да направам. Здрава конкуренција на некој начин, здрава конкуренција. Еве тоа, дружиш со 5 милионери, ти ќе бидеш шестиот у пракса. Ја и Жаре делиме мозок подкастерски, тоа го мислев иначе. Еве го, тоа сме го збореле 100 пати. Ти си просекот од твоите 5 најблиски другари. Вашава екипа е жив доказ. Тоа е тоа. Вие го гледате тоа секој ден. Така е, така е, така е, така е, дефинитивно, брато. Многу значи. Многу значи опружувањето, многу значи. И поддршка е многу битна. Поддршката, и тоа. Што правиме страшна поддршка. Се што правиме сите овие што ги набројав, овој круг се што го набројав, секој се почитува. И од кап и од јадење. Се јаде таму, се иде така. Се што можеме, ме разбираш, се што можеме. Носиш ти луѓе таму, овој носи таму, овој носи таму. Се прави еден комјунити добар и тоа е тоа, братот. Пратот комјунити, јас сум ви најнов член. Кор фан од прва, од нула. Добре, дојде. Много јако, много јако. Здраво, луѓе, после подкастов. Да, да, да. Ќе навлечеме реално, затоа и дојдоме да не дознат кој сме, што сме, како сме. Сакам еднаш кога да ја кажеме, брат, правиме. Казната да никој вас не знае. Не, не знае. Не знаат луѓе околу наше ги збориш и ни ми познанете слично. Иначе, не знае, ој на дојле шо навачал. Никако, никако, никако. Чекай, сега да разчистиме. Од Македонија, ако сака купи на сајт, да, тоа е тоа. Да, тоа е тоа. Така. Или ако сака може, Братот.com, клик, ордер и дома. Да, на времето примавме нарачки на социјални мрежи, меѓутоа заради подобра контрола на сето тоа што се случува и за боље водење на целиот систем, ние подобро го правиме. Ама на социјални збориш ти пишам порака, пишам порака, па и пишам адреса, па си во Скопје, го правиме тоа реално на почетокот, ама сега више. Не, ја мислев дали ви се дешава ќе ви пише на социјални, па вие им викате ај иди на сајтов. Се дешава, да. Паѓа автоматизирано. Тоа вие више усвајате. Јас сум тој кој што враќа на социјални мрежи, така за автоматизирано оди на вебсајт, тој кој што. Не, брато, ти враќам. Сакаме, сакаме персонално, лично. Имаме персонално, лично, имаме подобра контрола на се што се случува, поготово сајтот да го направиме, за да прачуваш бриме. Сега од прилика, колку време иде од ордер до деливери, за Скопје збориме? Секој ден праќаме ние сега. Секој ден се случува, стигне урок од 24 часа, максимум 4 часа. Тоа збориме. Некогаш, многу брзо. И па затоа што веќе сега секој ден праќаме. Се случува сега кога е време на одмори, као лето и слично да касни 2-3-4 дена, ама тоа е ништо не е. Ништо страшно. Не само Скопје, него Охрид знае да стигне струмици слично за еден ден. А у Србија па стига па еден ден. Србија све еден ден. Кај да си? Како бе? Србија све еден ден. А Србија има сега и опција, најжи шо има?
пакетомати. Тоа е јак опција. Тоа не знам дали го знаете. Пакетомати, брат, за оставање. Само на пример, сега не можам да ја подигнам на рачка, да, што огромно. Не можам да ја подигнам на рачка и на куриот му викам брато да до 5 на работа и на има пакетомати на 10 бензински во Србија. Големи се тие, кај што он куриот ќе остави таму на рачката, ти доаѓаш со QR кодчето твое. Тап си искажаш на рачка, на рачката ти искачаш си ја симаш. Ја во Австрија прв пат тоа го видов. Да, пакетомати. Многу добра работа. Сте еден ми вика. Затоа што ти тоа порака, извини, на врата сме, не си тука да ја примиш, еве ти код. Да си ја земеш од онаму. Јапса, кај, кој ќе се матка по пошти? И ја идам на адресата Lidl, Market Lidl, до Lidl како поштенски сандачиња. Да, така, така. Ама огромни, мали, ситни, секакви, 20 метра, например, поштенски сандачиња. И у средина еден екран. Идам ја тач, кој си код, пуп, и ти седиш там на екранов, внесеш код и ти со врата да пуп негде од таму, тинг, една вратичка отворена. Идам, јас си го зијам. Значи, викаш дека ова у Србија више го има. Сега звучува со фирма, со кога што ни се работа. Да. И работиме со таква компанија која што тоа го има. И плюс го има тоа, и плюс има опција со картичка на врата. Ај, значи, до крај, да. Мате за посредно од нас, дефинитивно. Понапред се, тоа е едноставно. Ако бе ние следиме, вие следите, прајаме. Нема збор. Да. Али, знаеш, многу е подруго. Некој сака, ти рече, платење на врата. Ама на врата може сакам со картичка да платам. Да, бе, да. Разбираш? Јас сум тој. Тоа е. Јас сум најзајбаниот клиент сум. Ти си до картичка отворен? Немам кеш у мене. Јас сум мрак слича, дури нека ми е незгодно, знаеш ки спаде нека се вадам и немам кеша. Ну реко вам кеша. Јас сум со картица систем. Ја не може кеш нека не постои кеш. Абе откажувам нарачки ако нема. А, оке, не можам се замарам. Ама знај, нема. Не знам кога ми одговараш со стара дел од брата да ти кажа. Да не биде утре врата на нарачка. Предлог капик има. Ема, сними епизода со вас, нема смисла. Шеги момци све ли кажаме, ја мислам. Реално, во глобала. Ја мислам дека тоа е тоа. Може би нешто ситно се позаборива, ама глобала суштината на брат. Главните работи, братот, кој е братот, што е братот, кој се брат си идеја. Мислам дека се каже. Да. Фала ви, Ептен, мене на умерак ми напришо, ете, уште еден светски, а наш бренд. Значи и уште лично се знаеме, веќе значи, срцево ми е пуно. Значи, фала ви вас на приликата, реално секое време си кажаме што имаме подкастов да гази. Фала, фала. Да имаше да растеме заедно. Да биде негде, не знам кај се гледате, не знам кај е у YouTube сцена. Па, после вас и ние у Србија да се пробиеме. После вас и ние у Србија. Ќе отвориме пазар, ќе отвориме пазар. Имате сега кај да се обратите за сите информации. Да, да, да. Ни треба фулфилмент. Нас не треба, само нека гледа Народник се после тука. Фала, емоци. Тоа е тоа. Фала, емоци. Поздрав, чао.